вака према лицето со полицијаот. Они доаѓаат на кај нас. Викам, не е проблем, готово, се средено. И сега над колеги од полицијава, друг полицаец скока и му удира, значи он низок, скока и му удира мене со пендрек. Кое е нешто што тебе така природно ти лежи и те прави да одскокнуваш? Па добро, јас наречам, имам најсилен шут во Европа. 141 км на час. Тоа предпоставаме на надпревар официјално. Тивени Карабатични, Хансен и Кирен. Јаровска, имам слика. А викам, човек, не е така. Знаеш, во тој момент јас долу на терен поинаку сум гледал. Има некоја што признаам, да, така е. Много е полезно. Ама за некој момент, пример, од надвор, кога гледаш е поинаку, гледаш, еј, кречеш, има шанса. Ама не е шанса. Ти тоа е дел од секунда кај што треба да донесеш одлука, дали да шутниш, дали да направиш вишок или ти работи. Во глава сум имал секогаш дека тоа што ќе го вложиш во себе ќе ти се врати еден ден. И е, ми се врати и ми се врати. Кој сака нови мајци? Нови мајчки. Иста цена, исто све, си знаете, you know the drill. Кога Зоки почна да ги тренира Металург, Фичо беше у младинци што бев тебе. Не беше втора екипа. Или те зимаа со прв тим, како беше? А не, втора екипа игравме ние тогаш. Зашо доаѓавте вие од... Да видам како ќе му дојде. Вие од 9, вие од 10 доаѓаа, мислам, по стариве стани. Приближи му го малце. Не, да, ама ние бевме втора екипа тогаш. Вие, втора тренинга. Ти, Жаре, Пешевски... Да, ние втора екипа тогаш. Атман со вас доаѓаше. Добро, он на почеток. Така на... После... Јас колку сум надвор од ракомет, у ствари, сега ќе ти кажам. Тогаш... И тогаш бев надвор. Значи, Зашто би бил внатре у ракомет? Па, македонски спорт пратаците ракомет. 10 години. А мислиш така си надвор, не пратиш надвор више не толку пратам много, толку, okay. Да. Ама и тогаш никад не сум пратил ракомет. Мислам не си бил кондиционен на некој. Не. Зоки беше тогаш. Ја многу рано у кариерата моја тренерска, ја ми упадна Металург доаѓаат. Од нигде никаде. Јас. Доаѓа Дарко Станич, го гледаш на телевизија, разбираш кој прпа митови сите дека не тренира декова, дека он е интересно беш. И вистина. Значи, чека го начекува младинец. Он е младинец. Јас тогаш младинци бевме, да, и кога почнавме да тренираме со нив, бев во втора екипа. На Металург. На Металург. Да. Тогаш се со Минчо Арданов, Наумче Мојсовски. 9 репрезентативци имаше Металург. Да. Од онаа генерација што освои пето место, така, 2012-та беше таа. Е, да, еле 12 години. Епа 2011 беа кошаркарите летото мислам, е, да, така ја, беше коментарите, така, четврто, така, пето некој така, така беше, беше текно. И ја уствари што беше мојот со надвор од ракомет. Другар мој ми вика: "Абе, ги тренирате вие Металург?" Он викам: "Да бе, као Зоки, ја, Лино Червар беше поим. Нели најдобар светски тренер беше у Металург." Ја, Лино Червар, да, и у сала, кисела вода. Лино Червар гледаш со папучињата, со тие ручичињата. Ајде Зоран, уради ми ти ово, се, го гледам Лино Червар, има и презиме у ракомет, разбирам, мене не ми значи ништо, ама пак е величина, викам, Лино Червар. И нема врска, овие доаѓа од 9, првиот тим од 10 доаѓа. И ме прашува другар, абе, и Атман е таму, демек? Викам, не знам. Абе, еден Плав, вика, Русин. Има еден Павел, викам, со младинец, мислам, дека ја поима, немам, ја по име го знам, немам поима кој е Атман, тој за руска репрезентација. Абе, многу е јако едно друго, ај, и се игравте квалификации, првата, тој ти мислам, не ни играше тогаш, бе, овие... За Лига Шампиони. За Лига Шампиони. Да. Вардар осваја таа година задња со Вујович пред да влезат парите. Так. Така беше. Зоки станува на Металург, Вардар осваја без пари, македонско првенство, иде Лига Шампиони, мислам, по автоматизам беше. И Металург игра еден надпрар, двоја беше или еден беше. И у Борис Трајковски беше, и не знам, горе, и ги утепавте нешто, 10-11 разлика, нешто многу. И тогаш Атман го видов како игра. Ега, бе, него, не, Павел, викам. Да. Павел Атман, овие мочат тога, а викам, овој ли Атман? Овој со младинците, викам, што тренирам, ля, викам, колку сум, да гревата. Нема везе. И како фативте вие со вас бранот, устварија многу влегов, имавме сезонски карти преаки. Втор ред, 12-ти седиште бевме позади записник. И таа година паднавте со ПСЖ, само што дојдоа парите у ПСЖ, Барселона. Се победите. Нерешено со Барса имаше нешто. Да, Париз го тепавте, Станичко се разбрани. Не, уствари обратно.
Париз, Париз нерешено, Париз нерешено, Барса е победил. Барса, то Кирил Лазаров и со сите и Борко и Карабатич, мислам. Карабатич, Борко беше таму. Не, Борко после во Барса. Во Барса после таа година да, Карабатич. Тоа викам. И онака седнуваа да влезат. Да, Барса ја те пат. Да. Да, Барса. Се разбрани. Циндрич беше тогаш исто. Циндрич го проби, се проби у Металург. Така. Па после тоа Вардар и компанија. И уствари што беше приказано. Тогаш, он и уште едно дете, сега да не го именувам, кој знаеш, е глупав, тазе пензиониран рекоментаре, и млад. Повреди. Не знае кој е. Седува повреди, сега е глупа, да не кажа. Така, така, јасно. Знае го. И старата сала, рачунава, кај слепи, колко е, 2014 година. Старата сала. 14, да, 14-15. Две години беше Зокинист. 14-15. Али оваа ударнава беше 14-та, првата со Лига Шампиони, од четврт финале, мислам, влеговте, така беше нешто, се стигна. Четврт, да, и после се испадна, така беше. И двајца од младиве ви остануавте нешто, не се сеќам како беше, са пред 10 години ова. Ама двајца потенцијални останува, а и сами фичо едниот и другиот, дечко и другиот. Сите премој другиот се вртеа. Као овој ќе биде следниот, овој ќе биде следниот. Ти беше многу слаб, вака беше фичо, како ова прачка, како сега, слаб. Стван, да, исто, сако сега, а исто, Терминатор 2 човече. И се е слаб, не е се е слаб, ми не сте го видели порано. Да. Не знам на камера како личи, ама ужива се да, Терминатор 2 човече. И стално он бараше, дај бе некој стомачни, и со цоки стално, и ги заебава дека личат еден на друг. Стварно многу личат. Со цоки, цоки, што стопати сме го спомнали више. Те поздрави цокче. И ове, дај га цоки стомачни, некој да бе, ајде бе, ти. Стално му да, а овој другиов, не кеше да се истега, не кеше да се рола, и кама бе, роле се ги се повредиш, дете. Не бе, и сега дали мудри талент, не знам, или го изедува повреди и лоша, оваква беше, не е важно. Не бев толку внешан, не знам тачно на крај, знам многу повреди го мачи, многу се откажа млад. Mm-hmm. Али он беше тој што тренира цело време. И викам, дете ој ќе успее, ти нема да успееш. Викам, фичо ќе стане. Ей, зашо ми збориш? Тренира, викам, глуп, бара стомачни, тренира, останува, викам. Ти си играш овако, седи на ролерот, не се ни ролаш, седиш на ролерот. Човек ќе те кошта, викам. Аааа! Не дека сака фонда заврши така кариерата, штета период, страшен потенцијал, ама. Имаш еден период, кај што сам доаѓав кај нив. Ти тренираш, сам, да. Сам доаѓав кај нив и точно се сеќавам. Пошто јас имав поддршка од моите, нон-стоп ме носија, татко ми ме носеше на тренинг, ме чекаше зима, лете, било како, нон-стоп. То таа страна. И се сеќавам точно одам на тренинг после школа кај нив, тренирам сад време, значи убиство. Збориме после средно. Кој значи, не, не средно е јас бев. Он млад, јас имам 28 години. Да, да, ама ова пред 10-18, значи, 16, така ти. А плача се во школа. Завршувам, ме зема татко ми од школа. Он е младинци, значи. Мен носи кај нив, тренирам сад време. Пошто во тоа време не бевме ни нешто многу финансиски ние, нешто ќе спремеше мајка ми некое сендвиче. Пијав клубот ни обезведуваше протеини, пијав протеин после нивниот тренинг, ме возеше во сала и продолжува во сала ракомет. Во автокоманда? Во автокоманда, да. И доаѓаше така, ламо после овие тренинзи што ги имавте као тим? Не, прво доаѓав кај вас, па после идев на тимски. После си одеше, а Зоки у ствари идеше во автокоманда. Зоки идеше автокоманда со прва екипа. Така. А јас кога измеѓу ни беа таму се сеќавам кај вас во сала. А јас иде во сала кај нив, пошто не бевме во прва екипа тогаш, тогаш бевме не земаат по некој за утакмица. Идев кај нив тренирав, потоа одев во сала на ракомет. А твоите имале нешто спортска позадина за ракомет? Не. Општо спортска позадина. Татко ми одбојкар, мајка ми сакала да спортува, одела во школа тие спортови, меѓутоа како професионален спортист никогаш, а татко ми професионално се бавел со одбојка. Јас професионално крушево се бавев со скијање. Аха. И се надпреварував на моја возраст таму, колку 8-9 години. Циципани, тоа што викаат тие пионери, некако сега ќе му дојде. Втор во Македонија бев и доаѓа одлука, мајка ми од работа добива шанса да бира дали ќе оди за во Битола или сака во Скопје за унапредување и да се пресели. Mm-hmm. И они одлучуваат со татко ми дека Скопје има повеќе каде да се спортира, каде да се спортува, дека имаш поотворени врати каде што можеш да успееш и све. И ние доаѓаме во Скопје.
И татко ми вика, мораш да тренираш све, нешто што бираш, брат ми, одбојка тренираш и некеш да ме земи со него во одбојка. Брат ти? Брат ми, да. Зашто? А, знаеш, вика, се смеем еден денес, кабе, ке ме срам и тие работи. Так, а по возрастен, да, 4 години. И сега он беше во тие години, аз кога се преселиме во Скопје, 11 имав, он 15 и беше во тие години. Он е усреќно, ти се докажува тука. И моите викат, ајде футбол. И вика, мајде, пошто Крушево така играв јас, како дете, нормално. И, ајде ке пробам. И татко ми уплати за цел месец, два тренинзи. И му викам, тато, јас... Не може облика футбол. Добро, мајка ми имаше пријателка, една што работеше во танец. Јас и ден денеска сум за така весел расположен. Кај дирам на свадба, ја правам весела свадбата. Играм нонстоп, никогаш не застанувам. И вика, ајде, танец. Не бе, танец, шо ќе правим ово, она. И татко ми колега имаше среќа, имаше колега таму што беше во Металург и ден денеска е како домар на салата. Свето, можда кога си доаѓал во сала, можда го имаш видено. Сигурно. И татко ми вика, бе, дома имам едно дете, вика, тај да оставиме да тренира ракомет. Ајде, вика, донеси го, тогаш, ке те сретнеме со тренерот, вика, ке бидам и јас таму, па нека почне. И така почна. Колку години ова? 11 рече. На 11 во Скопје дојдов, ракомец почнав на 13 години. Аха, 13, две години значи... после. Осмо одделение ќе му дојде така нешто. Ти во 2012 имаш 14 години? Толку. Ти си од тие генерации што ги инспирира Петово место? Значи имав една теорија, една епизода прошла. Да, ја збореш. Дека кошаркариве повлекоа кошарка, на пример Џокович од Србија, никој тенис не знаеше, кај деца се тенисери ги направи. И кај нас ракометов ај од кометал е јак од жениве, ама никад машки успех немал. Овај пред Вардар, нели? Ти си ја таа, например? Па јас веќе тренирам. Веќе си, ама, веќе сум, дава, ама ти дава плюс така, нормално. Ти ја се секјам, бевме ние на во јануари, кога они освоја петто место, на турнир. Ние како пионери тоа што Металург. Добро. И доче од која се случува тука во Македонија, да. Ние не сме тука, не сме присутни. И после кога го гледаш тоа на телефон, тогаш не имавме да речам толку возможности, ама на компјутер кога ќе отвориш на YouTube имаше тие работи. Гледаш снимки и ти дава мотивација, ти цел дава, шта? Значи можело. Желба за да работиш. И да се вратам на обавето, почнувам ракомет јас и некако се среќа имавме. Првите два месеци сум во школите на Металург и потоа доаѓа каде што Металург донесува одлука да формира генерација 96-97 годиште. А во таа генерација сум и јас. Mm-hmm. И имаме тие турнири што правеше Металург и сега од сите екипи од школите, тренерот Александар Јович запишува деца кои како потенцијални можат да бидат нешто. Mm-hmm. И мене ме вика како тренер, ме запишува име, презиме на родители, број од родител се давам јас и му кажувам на мојте, ајде, добро, нема врска да ме од така може нема да те земат и се јавува. Стварно Александар Јович на мајка ми, но секогаш јас на мајка ми го дава брат. И се јавува и оно да, јас сум мајка на Филип, вика вака и вака се формира генерација, треба да се приклучи на тренинг по толку и толку часот. И така почна се. Извини, а вака физички предиспозиции уште од таа возраст имаш висина, ширина? Има една висок и слаб. Една смешна ситуација, да. Почнуваме ние се и таа година, како бе во школите, се формира генерацијата и се тие работи. И доаѓа пауза на летен распуст. Јас за летен распуст завршува школот, имаме 2,5 месеци слободни од клуб, нема тренинзи се и јас ја одам за Крушево. Дека сме од Крушево ние. И се там, трчкам, си играм, кошарка се и се враќам јас 20 сантим излишив. За лето? За лето, за 2,5 месеци. И се враќам назад и тренерот вика, здраво. Кој си ти? Кој си ти? Представи се, викам, јас сум Филип Талески. Озбилно? И да. Не те позна? Да, значи, се на лик може, ама чудно му падна како може нормално, да се деси. Ја не би те позна. Филип, ти си? Викам, да, тренер. 20 санти. Многу е бе тоа. И добро, имав малце последици од тоа и сега. Сигурно. Со кичма. Долу L5, L6, L4. Класика. И меѓутоа, ето. Извишив толку многу. И генетика е тоа. Моите како е нагло? Не сум осетил, јас не знам. Доаѓам повисок.
Кога се борат се мерал. NBA играча, бе. Ја тренирав плеймейкер едно лето 25 см пораст. Како бе викам ја не пораснам 20 см? Ама ебе вика... И стално сум сигал, која е предноста септември доаѓа и ти си 20 см повисок? Као мали ти се околу тебе некако... Ти примети некако... Не. Ти не се приметил дека пораснал. Ама дојдов во играта сега... Имало не знаш го тебе, мислах сега да гледаш во... Имало сум приметил, дека сум надмокен од другите, знаеш. Полесно ти доаѓа да работите. Играчи, еве сега, тоа се споредиме со Жаре и сега он сака да ме блокира мене и аз скокам сум над него веќе, да речам, цело пола тело мој, вака тука, половина сум над него. И тоа апла до пред 3 месеца не било така. А и после се дешава тоа. И на тренеров очите. И ден денеска денеска тренери што ме гледаат викаат дека за таа висина имаш добра координација и добро движење со носа. Затоа што претходно тренинзите биле тренирав за плеймейкер и поврзав 20. Како овој со топката добро, разбираш? И ствар, значи чекај, ти за која позиција како почна? Како бек среден тие работи, така почнав, така и ме ставија од почеток. Сепак за моја генерација бев висок. И ова која се деси беше веќе толку лев бек ќе бидеш и нема друго што. Сеа се како дефинитивно. Да, таа ти е позицијата, да. Лев значи десна, шитиш. Карабатич позиција. Не Карабатич, лев среден. Не, и среден е, така? Лазаров е десен бек. Лазаров е десен. Дека со лева, значи ти си Лазаров од другата страна. Не, Господ не ми дал лева рака, може. Ти наумча мојшовски ќе било подобро. Јас сум мој. Само помалце помисок, да. И после како идеш? Е па така се формираше генерацијата и имавме многу голема среќа што Јович имаше желба страшна да тренира со нас. И секој што сакаше да тренира, што имаше желба, не му беше мака, не земаше од 7, во 7 часот, па што 80% да речам, ние живеевме во аеродром. Аеродром на Олисиче и имаше околу 20-30, ајде сега малце грешувам со бројки, живеа во Влае, доаѓа од Волково, од Геги, од таму, и они си доаѓа со група заедно таму, а ние од аеродром, и така бевме. И тие што бевме во аеродром, што сакавме, ама и другите што нема, пример, часови од Сабајле, во 7 часот са балјали, земаше од дома тренерот и одевме во сала. Значи, денес кога ќе му кажам на речам сега што сакаат децава да тренират, дека јас 6 месеци сум учел основа на ракомет, 3 чекори, лева, десна, лева, за дешњак. Ти се човек, е, како, не, одма топка. И мислам дека се прави доста грешка во тие категории што не се обрнува внимание на тоа. На основите. На основите, така. Ама тренеров е заслужен за... Тренерот е заслужен, да. И ден денеска е сега баш ке се видиме, ние сме станати кукни пријатели. И сака има желба млади деца, вака го ќе види дека може да се направи уште активен, да. Сега е на Тинекс Проле тренер. Сака, еве сега со мои кукни пријатели, синчето тренира ракомет, има 15 години, и оди индивидуални тренинзи со него, цело лето. Индивидуални, да. Он, например, ги пикираре, ќе речиме. Јас, ти, Петко, Трајко, сите. Ако сакате, ако имате желба, јас тогаш правам тренинг, пошто и детето негово тренира. Те и е левачен, наследи лева рака како него. И вика, јас го тренирам моето дете. Ако сакате и вие, добре дојдени сте и ги учи на убаво. На техника, на речам, на техника додавање, техника на движење, ти основни работи, полукружен залет и се... Добро, тоа на доброволна база си го прави, никој ништо не плаќа. Може би ќе платат за закупување на сала. Добро, простор, да, што се тие работи, да. Да, да салата само мора да ренташ. И мене никогаш пари не. Јас еве, ностоп кога ќе се слушнам со. Се имали боља реклама од ова? Со Јоновски јас си го почитувам него и се неа тука никаков збор. Со Јоновски ќе се слушнам, е, вика Филип, колку пати ти имам најдено сам на Сабајле, пошто прва екипа тренираш од 9:30. Да, јас сам, да, и он прв доаѓа, пример, во 8:45, во 9 ќе биде во сала. Јас во сала со медицинки сум удирал, сам со Јовиќ, што тренерот. И сум имал, така, жарко што кажам на почетокот, не сум се срамел од работа, не сум се срамел од, да речам, сам да сум бил негде во сала и да ми речат, еј, ајде, прави 100 склека. Ке ги направам без проблем и во глава си умил секојаш дека тоа што ќе го вложиш во себе ќе ти се врати еден ден. И е, ми се врати и ми се врати. Некоја желба уште од толку мал си имал да бидеш професионалец? Па,
за борбата што што и ден денеска секогаш сакам да се борам, да речам, најмал сум бил во фамилија и сега братовчедите никогаш не ми играле мене. И се смееме, се нуваме сега на ручек цела фамилија и се смееме, викаме сега јас не играм вас. Правиме за фркање. Значи, ти го имаш тој пример на гонење, гонење на поголемите. И секогаш, и секогаш и ден денеска имам цели што сакам да ги постигнам. Може би нема да ги постигнам. Саш да откриеш некоја? Па имам цели што ми е, например, желба да заиграм за Кил, што ми било од секогаш, кога сум почнал веќе, кога сум навлегол во... Во ракометот тоа ми било желба. Келн? Кил. Кил. Екипата Кил, ракометен Кил. А од кај си? Тоа е како Реал Мадрид во футбол. Уште се они број 1. Така? Може би не со резултати, меѓутоа, која лига се така е. Имаат освојувано Лига шампиони се Барселона е во ракомет, да. Со Лига шампиони, со трофеи се, меѓутоа мислам дека како екипа што сум разговарал, ја сега имам колега што играше во Бенфика, што играше во Кил. Кил, Кил како... се исто тоа? Не. Не е исто тоа? Се е Полска, Кил е Германија. Кил е Германија, да. Добро, тоа е мислам. И Кил, вика, според мене е институција во ракомет. Значи во, да, буквално, во буквално смисла. Како имаат некој воспоставен систем, систем на... Да. Систему е тоа. Тренирање, надпреварување, професионален пристап. Како тука во Варда, што, што беше дур Столе играше. Ајде шо, и давајте примери, и, влагајте у примери. И Столе што го дава, што го даваше за Вардар, и Столе како делуваше кога беше во Вардар, и Столе што значи за Вардар, и стварно, така е Кил во Германија. Има и добри други екипи, каде ја ви сум настапало во Рајнеке Левен, јас... Има Флейсбург тука, има Магдебург, и сите имаш терабуки. Добри клубови, звучни Бенфика. Бенфика и Бенфика да, да кажам, сакаат да направат во ракомет, меѓутоа, кајни преку футболот... Футбол се звучни и ги така, знаете. Така, звучни и ги знаете. Меѓутоа во ракометот, да, имаат освоено Лига Европа, што е добар резултат, меѓутоа Лига Шампиони не играле, а, немаат подолг период освоено а, Лига во, во Португалија, ќе освојат куп, па ќе освојат суперкуп, меѓутоа прваци, добро, прваци на лигата, е... меѓутоа да, на висок, на високо ниво е. Организацијски не можам да се пожелам, пошто стварно за тоа нешто да се организира треба да имаш, не знам, милион луѓе и пред се да имаш цела за тоа да го правиш. Бенфика како клуб одделен, одделно е, значи фудбалот, а тоа како секција да речам под фудбалот, како подгрупа, се сите спортови што може да ти паднат на памет. Као Барселона што е, например. Точно Реал, така. Партизан. Сите спортови што може да ти паднат. Работнички имаш, атлетика, кошарка, футбол, работнички, било нака спортски, спортско друштво. Вардар. На времето работнички. На време. Вардар исто. Вардар има кошарка. Значи така саш да кажеш, си има Бенфика, свашта. Што може да ти паднат на спорт, не знам. Стрелаштво. Атлетика, се буквално. Значи, тоа не видео нешто. Не можам, значи, и сега има, доаѓа имаше 120 години роден Бенфика. Стварно, клуб со традиција. Со... 120. Так, и прават во најголемата сала што е во, во Лисабон. И сега нема гости од надвор. Значи да дојди, еве пример, Жаре сака да дојди да биде гости. Не. Сите со покани, сите спортисти, дали сакаат со сопруга или не. Имаат присуство. Значи тоа цела сала са само спортисти и работници што работат во Бенфика и што работеле. Илјадници. Илјадници. Поканете. Најс илјади луѓе. Бре. Ма ти си у Металург, тази у ствари после петово место, така му доја. Па јас сум таа, јас сум дете на Металург. Една-две години си после таа. Па дете пионири биле која ги гледале. Не, во школи пионири. Ама беше, он две години после таа заигрува со Гоце Георгиевски. Повеќе, не се две, три. Меѓутоа за две години веќе за тренируваш, за тренируваш. Тренирувам со нив, да. На терен си на да, у аутокоманда не сум доаѓал на тренинзи, не знам, ја сала која доаѓавте, знам. И трениравте, вие имаме фитнес, тренира сите, не игра ракомет. Ама сигурно на тренинг сте играле, мислам, да, со прва екипа. Да, сме тренирали. Ние на припреми сме биле, ве, ти не беше во Златибор, кога не беше Жаре, кога беше Зоки, бе. Зоки. Јас на припреми сум бил. И се ти две години после тоа играш. Јас со Вачо дебитирав за прва екипа на мои 15 години. Уи. Против Партизан, добро сеќавам, против Партизан. Име презиме у ракомет Партизан или не толку? Тогаш играа добро. Тогаш беа да, сеха лига кога стартуваше, која оформија беше стварно добра и јака лига.
И тогаш исто Партизан вложуваше многу во млади играчи. Игра млади играчи, од таму излегоа, Марсенич, Радивоевич, Бракјава, Илич. Сите беа во Партизан и сега од таму излагаат. И јас добивам шанса тука во Борис Трајковски. Против нив. И против нив, да, и постигнувам 4 гола. И доаѓам 15 години имаш. Да, и доаѓам првпат на пресконференција, па така почнува се. Така почнува се, да. И доаѓам првпат на пресконференција и да, ми даваат збор мене, јас почнувам да зборам. И сега тоа што ми доаѓа, пошто не е спремен ништо, тоа што ми доаѓа го кажувам и сега се бунам и толку. Викам вака и нормално се приклучува тоа што го одеше пресконференцијата. Сега покоен Чичко Филип, ајде да го спомнеме. И нека прва пресконференција му е на Филип, се надеваме дека ќе му уште многу вакви успеси и многу пресконференции, така почна све. Па да бе, фер, бро. А баш ке те прашав, тој некој момент на пробивање, кога сам си се осетил на себе као, окей, стигнав сеа, сеа сум на као, се имам пробиено, кога го имаш осетено тоа? И ден денеска не очествувам тоа. Стварно? И за тоа идеш напред? Се борам, и репрезентација се. И ми се прават многу сопки, ми се правеле многу сопки, некои го порекува тоа, некои... Да бе, стварно, зашо? Некои не го признава. Чекай, тоа... ја не сум до толку. Не знам зашто, меѓутоа, знаеш, како? Го ставав многу при срце тој момент, дека тоа е така. А еве, он го кажа како пример, дека сум работил и се, и ден денеска. Тренер да ми каже 20 клика, аз 25 ке направам, тој знам дека тие 5 кои ги направам плус, утре ќе бидам помоќен од некој. Молим лепо. Да. И сега веќе да речам, ајде, поискусен и не ги сфаќам тие сопки за здраво за готово. Така сакаш, така, добро. Ќе му дадам 5 напред, меѓутоа знам во своја глава дека еден ден ќе дојде момент и аз кај што ќе бидам главниот, јас кај што. Сопки од ракометарски работници или од луѓе во што серат сите и шадат гомна? Не, тие што зборуваат, тие зборуваат и тоа ме погаѓало, сум го зборувал претходно, па, меѓутоа... Ај, тие и со искуство се учи. Да, од ракометен круг. Што луѓе не ги знаат, меѓутоа јас ги доживувам на своја кожа и ги знам. Меѓутоа, окей, тоа во спортот е нормално и... Но ние причи шо не те стават у состав за тоа шо некој друг соврски ќе остават? Не, кај нас нема. Мислам, до сега немало во ракомет. Така, да. Имало некои исклучоци, меѓутоа... Имаше муавет, ама не е баш... Меѓутоа до толку дека како за некој, да, за некој, речем како во футбол, ако не го ставиш, нема да бидеш селектор или нема да бидеш... Нема кај нас толку. Пошто, знаеш, ракометот е кај нас најатрактивен, најспорт број еден. И нема кај да се криеш. И нема кај да се криеш. Тоа е факт. Кој идеш у напад се... Меѓутоа, тоа е така. Чи ја ќе те вратам на ова, многу интересна... Има доста за зборење. Јас имам време така да не е проблем. Не знам, ајде, влагајте од пример. Може слободно... Влагајте. Кажи се, што речам. Не, јас сакам да се вратам на овој психичкиот момент дека уште не се осеќаш пробиен. Јас сум пробиен во Европа, меѓутоа да се осеќам како ти што кажа дека сум сега како главен и лидер, не се осеќам. Дали тоа значи дека имаш се уште некои уште повисоки амбиции кон кои што стремиш и кои како изгледаат тие? Што е? Па еве да заиграм. Да заиграш во маму. Таму. Во Кил. И тогаш ќе биде како постигнато. Па не, и тогаш кога ќе дојдам, можеби тоа ќе се деси со многу брзо, со 2-3 години, 5. Па зашо? Јас планирам да играм дур, телото ме држи, го одржавам, го чувам, го пазам, што за еден спортист е тоа најбитно. Фала му на Богу. Со македонски спортисти многу посвет. Да. Супругата моја исто, значи, целосно е посветена на мене, и ако имаме две дечиња, целосно посветена на мене, се што треба во секој момент, ако треба нешто да се сготви, да се направи одмор, она превзема се да ги земи деца, да ги прошета, да ми направи мене зјадење, и што е плюс за мене, од друга страна е голем психолог. Кога излегуваш у странство? На 18 години. Многу рано излезе, па се... Ај да скажи таа приказна, како се случи тоа? Е па, во тие години, кога дебитирам во Металург на 15 години, се случува да имаме ние кадетска репрезентација, да имаме младинска репрезентација, каде што јас во тие баш години неам јас слободен ден на лето. Одам играм за кадети, па потоа играм за младинци. И мене секојаш ми се...
Ау, различни да, така, например, возрастни репрезентации. Да, сега, и да, бе, сега, знам, као кадети, игра со постари. Да. Кадети е моја возраст и сега. Кадети е сега овај дел, овај период. Да. Пример, не, претходно. Значи во јуни. Завршува сезоната почеток на јуни, ти крај на јуни играш како кадет. А јас одев и со постарите, младинци, две години постари од мене, што на таа возраст две години тие веќе мажи оформени. Да. И одев играв со нив. И правам припреми со едната репрезентација, па одам со другата репрезентација. И сето тоа мене ме челичеше и доаѓа момент каде што бевме на Европско првенство во Данска. Со моја генерација. И јас кадетска? Веќе во младинци влегов. Okay. Во кадети си две години, па младинци си две години. Така се погодува. И ние само што влеговме таму, не направивме некој успех, завршивме предпоследни. Меѓутоа, тренерот што беше во Рајнеки Левен, он е данец и ме гледа на тоа првенство. А јас да речам се, да не се фалам, скромен сум, меѓутоа, да речам статистика, статистички, тогаш во тој момент бев најдобар во тимот. Mm-hmm. И завршува првенството и добивам позив. Изјавуваат менеджери, да? Од данецов? Позив од клуб? Позив, не, менеджерите, клубот, каде што прашале, дали го познаваш, тоа Лески го познавам, а јас имав контакти со тие менеджери, не имам никаков договор ден денеска. Абе, тој ти се јавува, да, ми се јавуваат, вика, доаѓаме во Скопје, да дојдиш со татко ти, да се видиме. Супер, не е никаков проблем, одим, одим. И седнувам со татко ми муабет. Он ми кажа дека имаме добра, многу добра понуда за тебе и одиме се нува, вика, вака и вака, те бараат од заинтересирани се многу и ако дојде во опција да може да те купат, да те откупат или како и да е, би сакале да ти имат во екипа. И тука се деси, јас како да речам тинејџер тогаш, знаеш, добар договор, сиде ти ја работи, јас израсна сум во скромна фамилија и се. Може би од оваа гледна точка ми е грешка што отидов толку рано. Mm-hmm. Ние се договараме, се, имав малце и оспорување од Металург и сите тие работи. Меѓутоа, јас бев решен. Викам, јас одам, му кажав на моите и моите. Не, мој да одиш, знаеш како, ти е пак заштитнички, сам ке бидеш таму. Викам, не, јас одам. Ти си средно или завршувам? Само што завршено средно. Да, таман, значи, после тоа, завршувам јас летото. Јасно. За нова година, јас заминувам. И решен идеш. Да. Ама тука и дилема сега. Сигурно убав договор. Странство. Сикаш, јазик. Се отварат вратите. Друга страна, па, јазик може послаб, може би нема минутажа, така, може ка си така млад. Е, и тоа што се деси. Тоа... И нема толку искуство да стекнеш тука. Од тој аспект кажуваш сега ретроактивно дека може, да, па може би треба да почекаш. Да почекам тука, ќе подиграм, па меѓутоа, па... ќе речам и да почекав, Металург се распан. Да. Финансиска сигурност, финансиска каква сигурност, таква? Да, со тој договор, е, да кажам, јас обезбедив што можам да обезбедам за да имам покрив на главата, тогаш сум живеел под кирија. Значи, мене никој не ми дал, еве ти имаш стан и живеј. Така, сум плагал под кирија. На моите сум му помогал за сметки, за сите те работи, земав стипендиски договор во Металург. Таа година пред да заминам, ми го покачија договорот и земав по високи пари, меѓутоа... Не спорели овај да со страна? Не спорели го со тој договор што го добив. И го сега ми... сам да живееш, сам така, се переш, така, точно сам така, да си прајзе. И сега, колку там... години сака да те обрзаат вака уше? Таму во Германија? Тој е првиот договор. Во Германија 4 години имав договор, ако го откупат одма договор, што се деси. Mm-hmm. Значи се десето, 3,5 години бев таму. 2,5 години бев во Рајнеки Левен и потоа една година бев во друг клуб. Така се договорив. И настапи првото искачање. Хил настапи? Настапи, да. Јас и со Металург настапив. Има случка. Со Металург ми е мене деби настап Лига Шампиони. Против нив? Против Хил, во Хил. На нивни терен? На нивни терен. Јас влагам и давам 3 гола. И тогаш за мене тоа беше, не знам. Има една слика, ја постирав тогаш на Инстаграм, на Фейсбук. Особликувална што дојде од ДХФ што слика. И така насмеан, весел, знаеш како, во магла сетија. Желба ти пишуваат сите. И така некако не стануваш. Тие што те знаат, тие што те знаат, тие што не те знаат, ти честитаат, ти пишуваат се. И така се доби на, да речам, на популација добив и се и
И тоа е овој момент. Значи пред да отидеш, немаш... Да, не бев уште знаел. Си у металург, млад. Тоа беше... Ако не се лажам, дали 17, 18 ке влагав или 18 ке помни, така беше со кил, да. Со оно сервен, каков таков, ама... И... Ми беше тоа... Со нивната лига одиш. Да, да, после во нивната лига, само што доаѓам, среќа, освојуваме лига во Германија, Бундеслига, и јас не имав некој придонес, меѓутоа... Таму си пишува Филип Талевски шампион за тоа. Некој има, не знам, 20 години стаж во, лига, во Бундеслига, нема уште освојано. Ајде, раскажи ми ги тие први 3 години у странство, сам си таму... Тие се возрастни луѓе, мажишта, друг професионализам, искуството, како ти беше? Јас бев спремен за тој професионализм. Тренинг, работа се. Односите вака меѓу човечки, тие германците знаат, да, ладни да видат. Што кога отидов беше Дејан Манасков таму, во истиот клуб, и ми помогна. Првите 6 месеци ми беше мајка, татко, брат, све. А, па тоа, Првиот месец живеевме заедно, потоа живеев на 5 минути од него и ми помагаше за све. За јазикот имав малце проблем на почетокот за учење за совладување, меѓутоа го совладавски. Нема тоа англиски, да, не ти проја таа приказ. Може да знаеш англиски и тој ќе ти даде простор месец дена. И после тоа ти збориме на англиски, ќе те разбира, меѓутоа ќе ти врати на германски. Така во Германија. И мајката. Да, се на тајмаут ќе дојде. Нема на тајмаут, мора да ти збори на германски, се ти мора да научиш, сакал никел ќе научиш. И јас го совладав ракометно, да речам, брзо, меѓутоа надвор од ракомет тешко ми беше, ама научив и без школа да речам, што еве сега ти дава клубот професорка, професор нешто прво ми дадоа, после тоа веќе мислам дека е доволно. А колку време мислеше па доволно, знаеш како во група кога почнав да учам беше полесно. Првите 6 месеци, не бев 6, него 2 месеци одев со една учителка и учителката исто не знам од каде беше, дали турчинка беше, не знам точно. И она не збореше добро англиски, се не можевме да се усогласиме. Јас може ја прашувам нешто, ми објаснена ми кажува нешто друго. Тоа намерно ве. И сега, пример граматиката германска, ако не ја знаеш, многу е тешко и после за говор. Меѓутоа јас научив да зборам и ден денеска со колегата германец што ми е во Бенфика, на моменти кога сакаме да си кажеме нешто да не разбере никој, иде германски, да. Треба малце да влезам и му кажам чекај да смислам. На германски, што сакам да ти кажам, да, што сакам да ти кажам, им кажувам да. А иначе разбирање ден денеска сега да отидам Германија. Е, да, бе, добро. Кога ќе почне некој стручно да збори политика што се вели зборот, нема да разбирам, а полега кога си прави вака мовет на маса, на пазар, се разбирам, да. И сега влагаш у екипа, ба, ти си младинец, кажи речи. Тоа е прва екипа. Да, да. Он, тоа не е од оние клубови што си имаат и прва, и втора, и трета, имаат, па... сите клубови имаат. Тоа. Ама твоето искуство беше ајди прво у трета, па полека ќе те пазиме. Прва лига, прва екипа и по 6 месеци освојуваме Бундеслига. И сега минутажа, нема првата минутажа. Аха. Минутажа, то кој беше на твоја позиција тоа што е Едгал Дуриц, беше и Мец Менца Кларсен, што сега е он е во Фленсбург, а Дуриц е пензиониран. А во тој момент, Дуриц посебно. И се како се учат тие луѓе? Значи, он мене веќе на Facebook ми пиша, знам дека доаѓаш, све што ти треба, да, све што ти треба. А, Много, много, ей, много кул. Много кул човек. Па, од што е кул, ете, на 20 и... Не, на 30 години си вика, ај, ке се пензионирам, а он во топ форма. Шо збори? Да, се пензионира, отиде, шеташе светот, пат околу светот, со автостоп, 8 месеци. И после вика, слушај ме, да, и после тоа, ај, сега ке се вратам. Го врати ја во Левен, изигра 3 месеци, потпиша во Пари Сен-Жермен. 2 години одиграо таму и се пензионира после тие 2 години и сега е во Јапонија, мислам дека има школи, да, во ракомете нешто. Многу, многу јак лик, многу јак. Игра тој си живе. Али не сте виделе таква машина, не, природа. И дигаше све, правеше, ама природа јак, земја. Тоа ракомец. Значи, морам народски, да употребам зборови, ама стварно, јак земја. Значи, фаќа вака и се удираш стварно од него како да удираш во камен, не во човек. Вака на тренинг влагаш таму и како се осеќаш у споредба со другите како на ракометарско ниво?
Па добро сега, они беа по возраст и се, меѓутоа како колега немаш тука ништо и они никогаш не дошле да те подценат и тие работи. А има ли тој сомнеш кога влагаш, знаеш, она... Па тогаш да, знаеш како дојдов во нова средина, не, за дали сум тука или само, кога дојдов во нова средина и сепак лигата јака, таму нема, па, не те гледаат дали си 10 години или 20 години тука, те гледаат играчи, ти влагаат се. Имаш така на почетокот неколку погруби фаули, не ми исплашија, меѓутоа пак ќе речеш и чекај малце треба на утакмица и малце треба да бидиш поспремен под сврсти работи. Е па такви ствари те прашам, знаеш, Божија во мене доста. Имав и кондиционен тренер, доаѓаше нонстоп со мене и се тие работи и ставив на маса се. И после таа година се доаѓа следна година, освојувам Бундеслига, јас добивам повеќе шанси да играм се. И беше тогаш Европското првенство во Хрватска со Раул Гонзалес. Која година ова се? 2018. А, добро бе. А, Раул Гонзалес да, на Вардар. Значи, Вардар беше он и доаѓа во репрезентација. Значи, он, тоа е 2018. И јас имав, да кажам, добро првенство. А Раул таму... имаше визија се и играв тоа година. Фатихме нокаут фаза на тоа? Да, влеговме први во група, завршиме. Со Германија нерешено, Црна Гора ги победивме и Словенија ги победивме. О, јако. 2018 ли? Да, 2018. Многу брзо ми доаѓа европски ракомет. Европско, значи доаѓа европско, светско, европско. Да, секоја така, година имаме ние првенство на 200. Знаеш колку ми се измешани. Да, секоја година сме на првенство, големо. И сега ти си бил на другава страна, кај што сите македонци се стручњаци најголеми на свет, нели? Тогаш нема. Тогаш нема. Речам, да, знаја да плукаат. Не да те плукаат, него ти си бил на другата страна, си гледал пето место како освајат Кирил Азаров, да. Наумчев, она пола Металург. Се гледаш, сите сме го правили тоа, бе. Иди на таа страна, стај го овој, стај го пред телевизор е најлесно. Се доеш у репрезентација, колку е поразлично на другата страна која си сеа од дома ти, која гледаш вака и која сваќаш, види. Не е толку така ова баш кој што сме си мислеле ние. Е, и сега овој малци апел до оние што кењаат многу, да свати дека кој ќе отидеш на другата страна не е кој што си замислиш ти пред телевизор, како што е и сега ја, требаш да шутнеш вака, тој со чипсот и ракијата, разбираш и пивот. Не, знаеш, јас прв пат тогаш не ги разбирав работите е, и ме погаѓаше тоа. Пример за коментари ве сега. Меѓутоа сега од оваа гледна точка го разбирам тоа дека јас да сум во нивната бранша, па тоа, пример, јас нема да разбирам, се може нешто ќе ми смета. Меѓутоа, нема да ми дозволи мене, пример, името и презимето, било кој да сум, било кој да е. Ако не го работиш тоа, мислам дека не треба да го коментираш. Не си во таа професија, гледај си во твојата професија, во твојот двор и чао пријатно. А кај нас, кога има спортски настани, пошто сме спортска нација, сакаме спорт, 2 милиони, 2 милиони. Сакаме да гледаме спорт. 2 милиони, 2 милиони спортска стручњаци се. Така да мене ми е јасно, сите се разбираат како што е и за политика тоа. За се. И сега од таа гледна точка ги разбирам работите, меѓутоа знаеш кога си на другата страна. На другата страна. Не е баш како што си мисли дека ќе му кажеш некој, знаеш. Па натре поинаку гледаш. На пример, јас сум влагал во конфликт со сопругата. Она ми вика, абе зошто имаш ситуација таму, пример, да шутниш она. Викам, човек, не е така. Знаеш, во тој момент јас долу на терен поинаку сум гледал. Има некоја што признавам, да, така е. А многу е полесно. Ама за некој момент, пример, од надвор, кога гледаш е поинаку, гледаш, ей, кажеш, има шанса, ама не е шанса. Ти тоа е дел од секунда кај што треба да донесеш одлука, дали да шутниш, дали да направиш вишок или тие работи. И така да луѓето не ги гледаат тие детали, како што кажав на почеток, некој што прави сопка, е, ти прави сопка, он вика, е, ништо бе, тоа, а тоа е сопка, некој што го разбира внатре што во ракомета, така да апел до тие луѓе, нека си плукаат слободно, тоа е нивна работа, е моја работа, е друга и... Плюс друга е тие страна која гледаш, ако трето лице, и стварно да си уприлика ти, ама ти кој си внатре у жижата... Момент може не осекаш дека тоа така е. Не гледаш едноставно, бе. Се, ние гледаме на 500 камери, на телевизија, вака дома сме се и успорен снимак. Да. Е, не го само кажа, можеш... Видов ја ова, видов. Тоа што нема пода, шутираш или слично. Али добро, да, тоа. Така е. Како ти у Вардар си, извини. Не освои со Вардар никогаш, така? Лига шампиони, не.
дојде после тоа. После короната, значи како, после короната 2018-та 2019-та освојува Варнар, 2020-та фаќа корона. И после тоа сезона доаѓам јас. И колку време беше? Чекај, после предходниот клуб наредно ти е Варда? После ова Ранеке Левен бев, па потоа бев во уште еден клуб во Германија, во Балинген, една година и доаѓам во Варда. Океј. Доаѓам во Вардар. Баш после освојување одма. Не, 2019 освојуваат. Они уште една сезона, да, 2019, па после една сезона 2020 не сум тука јас. Добро. И после 2020, значи после 2020 нова година, кога ти кај нас одат сезони 2019, 2020. Да, знам. И кога фаќа корона, значи 2020, 2021, јас доаѓам во Вардар. И тука си 3 години во Вардар. Ама тука Столе играше уште? Да, да играше Столе, Столе, да, со Столе играхме. Од задњата е он улога во клубот, не знам точно Столе, па Столе, не знам точно колку се, може ќе го слушне ова, ќе ми замери, ама мислам дека 10 изгора години добри е тука. Да. Он беше, почна во Металург, од Металург го пуштаат во Романија на позајмица, не знам како се договараат, не поима нема. И од таму го враќа Вардар, Вардар заедно со Вујович, мислам дека ако не се лажам, и од тогаш станува икона на клубот. Легендиштина Вардар. Ден денеска икона и Столе што значи за Вардар. Преска, го начнавте исто во Ајмаце. Ке влезе, ке влезе. Кажи, да, ајде повече, да, за Столе. На, доловен јас го тоа. Јас сум имал и добри и лоши искуства. Меѓутоа, да, моменти... Што е иконското што он толку го придонесе во залогот? Тој тип на играчи, душата ќе ти ја даје буквал. Мислам дека такви играчи се многу уредки. Што ќе остане на едно место и што ќе направи тука база да го носи клубот он. Он во Вардар немаше голема функција, пример, да речам кога играше Лига Шампиони, кога освои Лига Шампиони Вардар. Он играше, меѓутоа не играше нонстоп како некој други, пример, како Тимур цело време. Или пример, некој како од бековите. Они беа три пикери квалитетни и нонстоп ротира. И имаше главна улога. Ама он најглавната улога имаше што никој не знае, со облекувалната. А во нашиот спорт и во сите спортови, што се колективни, соблекувалната е многу битна. Од таму почнува се и таму завршува се. Можна е да ми го доловиш малце тоа што е... Се држеш, сам ја предпоставувам, ама сакам... Мотивираш, о, не, се, например, он ке речи, ги гледа играчи, некој, еве, јас го гледам Жаре. Се е разочарен и он доаѓа и вика, пиво, едно, пиво друго, пиво трето, и ти, ако имаш некоја мака, кажуваш. И он со сите играчи така. И која си се останува во соблекувано, таму може све се дешавало. Не се, него знам дека све се дешавало и ти мало и псујање и сите тие работи. Ама се останува таму. Тоа се останува таму што се дешава. И тоа секогаш играчите кога разговарале меѓу нив и што се решавале ситуација било без тренер. Тренер е мало тука. Он е и официјално, он носи и официјално капитенска улога. Да, носеше, да, цело време беше. И ова е апла беше после дефиницијата на после капитена. После Филип Лазаров, да, од која заминува, да. И он секогаш, ајде момци, ајде додиме. Толе на репрезентација беше после Кира. Капитен, не. Не било. Дојде, у ствари, малце, која се повреди, као се вика Киро, на последното првенство во Мађарска 2022. Али у Вардар е капитен и мислам дека еден период. Единствен македонец? Вардар? Филип Лазаров. О, Вардар? Да. Не, не, секогаш имаше по 2-3 македонци. Пример, Владо Нетановски нон стоп беше во Вардар. Ти може за стартните. Сега што е тренер на Вардар, Владо Нетановски, он секогаш беше играч. Да. Имаше и он младите што беа таму играч. Добро, ама вака... Да речам, нон стоп што играл, што бил нон стоп на терени во состав, да. Бил само Столе, да. Само Столе од македонци. И така, Диви беше на времето, да, да, Петар, да. Ангелов, Диви беше на времето, исто тогаш. А, Диви беше, да. И он имал своја Лига Шампиони, првата Лига Шампиони, он беше тука. Да, бе, ствар. Вардар. Значи, тебе те фаќа да играш за Вардар додека е Столе ова што го раскажуваш? Па, сум имал, да, јас сум и во Германија кога бев. Се не ме фаќате збор дали беше таа, ама не, мислам дека после шампионската титула кога освоја, уствари пред да освоја таа година, ме бараше тој директор што беше на Вардар. Меѓутоа јас имам договор во Левен, не сакав да заминам и останав таму. Вардар освоја Лига Шампиони, потоа дојдо, да, ама дојдоа и финансиски проблеми се тие работи.
Да, и знаеш, во двата финансиски проблеми на Металург и на Вардар кога му се случуваат, не сум тука, него заминувам во Германија и таму го поминувам некако период. Меѓутоа ние имавме финансиски проблем во Вардар кога се врати во корона, сите тие работи кај што сите се засегнати. И го издржавме тој момент и го вративме клубот на, да речам, покрај тоа што му се деси и спаѓање од Лига шампиони што ги ради долговите и сите тие работи. Го задржавме да обстои. Зашто долгови? Па се направија долгови со во времето на кон играчи, кон играчи, да, го тужат плати, пошто се деси да не бидат исплатени и затоа и се распаѓа Вардар со, да речем, во времето. Како бе може после европски првак да имаш финансиски кризи? Дај, не ми е јасно како. Не знам може. Колку е наградата прво место да освоиш Лига шампиони, оне на ПСЖ кога го зема 2014. Нема ПСЖ освоен Лига шампиони. Знам, ама го зема и беше најскап клуб во историјата у тој момент со 11 милиони буџет годишен. ПСЖ. Повиш, или 13. Повиш, така нешто. За ПСЖ спориш. Го памтамо. Со Хансен, со тие, Хансен и со Карабатич. Нешто најдобрата. Карабатич го зема ПСЖ после Барселона. Барселона освојува Лига шампиони. Каде што Кирил Лазаров беше таму. Освојуваат Лига шампиони и после година дена Карабатич оди во Париз Сен-Жермен. И Хансен и Карабатич играат. И сега, вика, нас 13 милиона не кошта го ешам најефтин спорте. А да наградата е неколку милиона, еден, два. Така, еден, мислам. Смешно. Така, 13 трошиш, еден, два да земеш. Абе, сигурно не живеат они од награда на не крај. Не живеат, добро, ама пак спонзори сигурно и тие работи, ама... Така е појасно, да. Така не друго знам, е спонзор на ПСЖ. Е... Да. Франција со 18 милиона народ и што све не, а спонзор на Вардар тука и пола у публика со гратиси. Да, па, така беше, ама не, во поново време ми купува, ама... Знаеш како, ама можеш да ја видиш да, финансиската конструкција колку е различна. Кога ќе земеш во предвид, ние како, да речам, нација, и не можеш да ставиш некој големи суми на картите. Например, тоа сакам да кажам. И ти не можеш да имаш фидбек од тоа. Немаш. Каде што во Европа, да речам, за Кил, каде што имам информации, они доста голем дел од буџетот има карти. Таму има Евролига кошарка, исто така е. Таму има во Кил каде што тие што сакаат сезонски карти да купуваат, се префрлаат од генерација на генерација како да, фудбалот. Да, го имам слушал. Луѓето во корона даваа пари за клубот. Значи, имал да речам криза клубот. Меѓутоа не толку голема да се осети, пошто луѓето даваа пари, како да купи сезонски билет, може би не, ако е 100 евра, ќе плати 70. Да. Ама дава и што прави Акил? Става слики, пример, слика испечатена, она и го прави како плакета и го става на седиште кај што му стои. Вау! Е, сега, таквата стратегија, таков систем тие работи што се вложени таму, што се направени, кај нас го нема, меѓутоа и нас и државата ни е таква. Сега, да и не имаш 100 милиона народ. За... Не е проблем, ние колку што имаме народ, имаме толкава и територија, меѓутоа за народот да плати, не знам, 100 евра за сезонски билет, он треба да зема 1000 евра плата. Ама кај на 100 евра да платиш сезонски билет, ти земаш 200 евра минимална плата, ајде, 300, да, колку да, е, не знам. 20.000. Ете, 20.000. Знаеш како, не ти доаѓа. Пример, некој од зеве, ние сме тројца браке и сакаме додиме. Ние заработуваме 600 евра месечно, така? 300 евра ќе ги дадеш одеднаш на карта, билет? Малце не доаѓа. Трагично, че европски првак имаш и два пати. Три-четири, многу брзо беше. Сеја ради вакви се немогуче. Три години на Final Four. Првата година на Final Four освојуваат, втората година на Final Four четврто место. И после па освојуваат. Третата година на Final Four освојуваат. Така беше. Така беше. Третата никој не. Три пати, ама преку. 10 играчи отидоа таму. И сега замисли ти горска кога кет може тебе пари ти да или кој да беше спонзор, не знам. Не даваат пари, даваат вода. Баварија. Или пример, има спонзори за се, имаат меѓуто главните спонзори што даваат пари. Пак ќе речам, кога се мешува политиката во спортот, тука настануваат сите проблеми. Еве Ноко, не знам дали сте знаете Ноко, тоа аминокиселини поима немам шо. Тоа е дали шведска фирма, не знам. Сите швегани спортисти му се спонзорство. Макар нема пари, на некој подобар ќе му даде пари, а му дава течности. Пример, мене сега ова, да го растворам дома, ќе ми одземи, да речам, една минута.
или да го изгледам. Ти го гледам ова, ти е ладно во фрижидер, го вземаш, чек, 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 го пиеш. БЦА пред тренинг, за време на тренинг, после тренинг, што ти треба за рекавери билош. Да, бе, да. И кај нас е најлошо што и најтрагично што политиката се меша многу во спортот и се надевам, еве сега, прв пат во историјата од осамостојување на оваа држава, имаме Министерство за спорт, каде што да, прв пат става, да речем, ајде, не прв пат, меѓутоа ставаат прав човек, што бил внатре во спортот, да го води тоа Министерство, и што поминал се какви моменти, и добри, и лоши, и бил во Металург, бил во Вардар, и бил во Странство, да. И видел се како треба да функционира. Кој е? Јас сум паднат од Мастерски. Голман, Горгор Истовски. И мислам дека он ке смени. Министер за одбрана, министер за спорт. Министер за одбрана, министер за спорт. Се сите, министер за одбрана, дека голман добро. Како голман, ја се шуја. Не, знам дека е голман. Знам како не го знам. Си ја знае работата, си ја доби таа функција. Со време, тоа што покажем, да, да може, само дај Господ, викам, да, значи јас си се слушнав со него и се и викам министре, дај Господ, тоа што имате цел да го остварите и тоа ќе биде добро за спортот. Не за ракометот, за спортот, така, во Македонија генерално. Што многу проекти тапкаат уместо мајде. Друга тема за друг ден. А сега да. Си у Бенфика? Сега сум у Бенфика, да. Која, колку веќе, од кога? Една сезона веќе сум таму, имам уште една сезона, каде што сега на 14-ти почнуваме, на 16-ти почнуваме со припреми, на 14-ти летам за назад. Имам како опција плюс 2 години. Ако ти ќе отключиш или заедно, тимот. И тимот и ако еден не значи, сака, да, ако 2+2, 2+2 имам договор. Ако тимот пример не е задоволен. Не, ако јас сум задоволен и нешто ми сметам, можам слободно, така да ќе видиме како ќе биде, сега за сега ми убава, ако може тоа. Се надевам ова сезона ќе биде топ. Да не заврши никогаш. И да останам што е можно подолу. Пошто... Значи ти се свиѓаваме да, доста да. Добро. Му се свиѓа и државата. И државата, и да речем, луѓето се кај нас. Квалитетот на живот е стварно многу добар. Португалија, Шпанија. Гледам и за иднина на моите деца. Две? Колку? Две деца? Две керкички, едната веќе почна да оди, сега ќе биде како киндергарден. Не е како кај нас... Така школувањето, 9 одделение како што е, сега киндергарден како градинка, почнува прво одделение. Таму сега ќе да, истера знам. Уште една Сличу година градинка, да. Колку е? 4-5 години? 6 ке полни во деки. Да. И тама. Да. Ке биде тоа е забавиште кој што беше порано. Да, да, забавиште кај нас. Да. Забавиште. И сега ќе биде во забавиште. Во многу убаво школо е. Марија таму со законите, пошто она 2 годинки ке полни. Со законите малце не се чудни, меѓутоа до 3 години не можеш да го пуштиш во такви школи како што е Софија, пошто на Софија школото почнуваш од 3 години и до 18 можеш слободно да си тераш. Да. На некој, како да речем, некој систем на школување америчко, англиски, така некако, не знам. United Kingdom и така. United Kingdom, United Lisbon е школото, така да и од тој аспект гледам, не може да нема интернационално. Да, интернационално англиски учина. Не сакав да му правиме да има некоја бариера меѓу јазиците, меѓутоа со англиски сакаме ние да научи англиски, германски, помогнеш француски и доста е. Вам у Германија беше мора германски, сега у Португалија е, да. Е малце чудно, да. Како е? Малце чудно ми падна тоа. Пошто кога отиде во Германија нема ти да прашаш дали за јазик, него мора да јазик. А сега јас поучен од тоа и школа дека со јазик попочитуван си по ценец се ти тие работи. И јас стигам првиот ден таму, ско подпишувам договорот заедно со менаџерот и му викам на директорот, сакам да ми обезбедите учителка, може би дома да доаѓа, викам сакам и сопругата и јас и дечиња да под ништо да почуваат, викам не е проблем, ако треба вие пола, јас пола, ако треба јас ки се плаќам, ако ми одговара цената, не е проблем. И он вика, зошто вика да учиш португалски, па вика може со англиски. Па вика јас сакам, не, нема потреба со англиски. Океј. И така со англиски. Јас веќе имам пофаќано доста работи, пошто тренерот ни е шпански и полесен е шпанскиот. И вака која са тактика тие работи, се разбирам, не е никаков проблем и знам и да се разбирам и да му вратам и се. Меѓутоа за плюс од тоа не. Се со англиски функционира. Да не е баег интернационален тимот? Баег не, да португалци, шпанци, сите го знаат тој јазик. Нешто, ако има 4-5 души максимум. Што ама се... ти си тераш на англиски? Да, англиски. Ама ќе се разбереш, па ти шо? Ама ќе се разбереш, ја. Да, јас да. Со тима, например, еден што е од Куба, што баш сме топ
не моди добро англискиот. И сега... Тој се на шпански. Не збори на англиски, ама тешко се некои зборови, така. Некој збор англиски, некој збор шпански, некој збор португалски. И мене со него топ ми оди, со него највише се разбирам. Ај направи ми споредба во она секојдневната работа, што се вика, имате тренинзи, ај надпреварите. Значи тие редовните тренинзи, сабајле вечер и разлика во таа работна атмосфера, си бил и Металург, си бил и Вардар, си бил Германија, Бенфика. И кариера јака да ти е. Да. И каже вака. Вака кога некоја шест каже, никам, не сум постигнал многу, ама вака кога ќе седнеш и да размислиш стварно, за некој не ја постигнато. О, ти знаеш зашто? Некој ова... има и повеќе од мене на мој години. Така, да. Уникатна некако ситуација ми е обично, као, кога го прашуваме ова прашање, Македонија vs. странство е прашањето. Да. Ама тука не е Македонија, Металурки, Вардар, кој од кој, значи едниве два пати европски праваци, така што контра прашање во по-локално клубски, опиши ми ги разликите во работната атмосфера, во, во професионализмот. Значи, да речам, во професионализам, е сега некој тренира на по-различен систем. Тоа би сам нека е различен. Меѓутоа, во смисла на како се тренира во теретана, како се тренира ракомет, е тука, меѓутоа системот зависи, некој форсира да игра скандинавски систем, некој шпански, некој игра балкански со лино, како што бевме, и само во тоа е разлика. Добро, тоа стратешки, поставувањето, да. Поставувањето на тактика. Зборама, сега, клетите, идеме сите, сега са бајле, ова се тренира по плането. Сега си е тоа, тоа ти е сегде, и Металург беше така, е, со нив, заедно, така одиш, тренираш, денеска имаш тоа трен, го тренираш, исто и во Бенфика. Дај ми еден вака ден. Е, сега, ден во Македонија, да ти дадам, ден доаѓаш во Македонија, са бајле тренинг, после тоа одиш по кафиња, трошиш на енергија, одиш дома си мртов уморен и одиш по планне на ракомет, не знаеш, глава така и ти е... До, никој не те тренира. Завршува вечерта, одиш дома и си... Значи, не од тренингот, не од тренингот, од тоа што си сетал по кафиња, си преуморен. Е, во странство... Да, македонски спортист феномен со кафињата. Значи тоа озбилно тоа. Така. И да не сакаш и да не сакаш, ќе се јави, е, муаве да ќе седниш на кафе, едно уште едно, отиде денот. И енергија зема. И се треба да јадиш, некогаш нема да спазиш редовно на храна и тие работи. И веќе тоа си црпи енергија, си црпи енергија, си црпи енергија и се. А во странство нема, и никој не сака, не сака. Да, има моменти каде што ќе направиш тимбилдинг, ама не е тоа секој нема. Пример, договараш еднаш во месецот цела екипа оди. Ја седнуваш на вечера, вечера ти а, одиш дома, билд, аха. Како тимбилдинг, или одиш и играш, не знам, возиме картинг, во Португалија има повеќе такви работи, картинг возиме, па бевме, пукавме, па не знам така. Ама и Металург се и повеќе домашни играчи. Металург повеќе домашни играчи, да, и повеќе, да речам, повеќе балканци и сите тие работи, тоа што имаш ни фамилија и тоа е да, некако проблем. Јас од секогаш сум, сум сакал да, да имам фамилија, пошто знаеш, некако и фамилија да се држи во, во правец, во колосек, да речем. Да, браво. А има доста спортисти што, пример, имале фамилија, па после ќе фати, да речем, како пубертет и ќе се разделат сите тие работи и ќе фати по, по лошиот пат. Ќе сака дизлага, ќе сака нови понзанства, нови девојки и сите тие работи. И јас сум имал цел да бидам фамилијарен, се и во странство, ги, нема, ги нема тие моменти, ќе се јави, ај на кафе, не, таму и почитуваат, недела не те бара никој ден за, за фамилија и се овде во недела се знае, кафаната мора цел ден да истераш. Ке ти се лјута, знаеш како? Спотивно. Не, нема за лјута, така е, реално, таков е животот, знаеш. Team building. Та, да, така се собираш ти со колеги, ти се дружиш и тоа е убаво, се запознаш, го познаш, например, јас во Вардар колеги, нон-стоп дека бевме заедно, јас го знам вака, го ќе видам, знам што му е, дали е добар, дали е лош, дали расположен, нерасположен, да, значи да. Тоа е добро некој за, за на терен. Да, да, да. Ама и премногу е too much. Еш. И тоа ми е, пример, убаво, ми одговара многу во што сме во странство и си имаш некако мир и се. Бев желен за да се вратам во Македонија. За кога? Кога? Сега? Кога дојдав да за во Вардар, бев желен. А, што... кога дојде во Вардар, добро? А, де, тоа враќа е. Може би не бев доискажен, да речам. Па да, некако, со тоа, рано, да, рано отидов, не покажав многу македонска лига и се вратив тука. Да, добро, да, ама знаеш како за спорт сакаш да, да покажеш, се вратив тука во македонска лига.
Првата година имав малце конфликт со тренер, корона беше, не давив шанса, замери тренерот, јас му замерив, се подскаравме, си дете работи. И тоа ми е малце, мене, се некам, не, нема да ги ставам сите тренери тука, меѓутоа доста тренери го прават тој проблем и таа грешка, каде што му даваат многу повеќе шанси на странец него ли на македонец. Во македонски клуб, збор. Да. Во македонска лига, во македонски клуб. И ми е малце, ми е малце тоа, јас сум влегал во конфликти со не собственици, него што го водат клубот и сум кажал, мене, јас нема да го разберам тоа. Значи, која е поентата? Да. Која е поентата? Одам јас во странство, сум бил јас во странство. Јас сум, се разбира, да, професионалец е, ама бате, ти ке чекаш пред германецот. Ке чекаш пред тој што е од Португалија. Шо ви кажа, Грагинов тоа реци таму? Ти си втор, ти за документи ке се чекаш таму на шалтерот на ред. Да. А кај нас како? Доаѓа странец, пофаќаат за рака, ајде бате документи, ајде бате колку сакаш тоа, ајде бате кај сакаш стан, ајде ова. И тренерите други услови на што него тренерите односно него ќе се фатат и тоа е многу лош момент. Ќе се пронајдат тренери, ќе може ќе замерат, може ќе се јават, меѓутоа не лажеш ти ништо тука. Да сум жив и здрав, ама мислам дека имам доста информации што можам да ги кажам и мислам дека тоа ако не се смени кај нас тој концепт, та патека, тоа е гледање на спортот, ние дека само ќе одиме надолу, ќе одиме надолу. Комплекс. Ние, да, не, комплекс. Ништо. Ние се квалификуваме на големи надпреварување, меѓутоа тоа е со мускули. До со големи мускули. И ова што беше со квалификација. Сега последно? Да, добра утакмица, добри све, меѓутоа беше на мускули. Што значи тоа? Малце сум излезе на дракомето, откако... По-убаво. Задње гледа, Вардар кој осваеше тоа. Види, ја, суштина ракомет не ми е глуп спорт, не ме да замерувајте, наше овакво, не може да нема време за напад. Многу спорт зависен од судији. А, тоа ти пречи. И ми пречи што судијата, спортот кој спорт е одличен, машки спорт, значи муж, тоа е тоа. Се тепаат, се прават, се кршат, све. Не може толку да е зависен од суди. Тоа ми пречи. Ние сме најмногу најзависни. Кога е пасивен напад? Кога ќе му прадне на судија? Стварно, бе, колку глупо. Има то, да, меѓутоа, кај нас има нејасни правила. Нејасни? Например, колку пати сме гледали на телевизија. Си решава судија. Брзо да крева раката судијата или... Па неа ни крева време за... Тоа зависи од активната игра. Така векаат судиите. Ама пак е субјективно. Сум разговарал, пример, со... Овие што се најдобри кај нас, Начевски и Славе, Николов. И они го кажуваат, знаеш како има моменти, тоа е и искуство. Например, они затоа ги даваат и ги делегираат на најдобрите надпревари. Пример, да свири финале Лига Шампиони, да свири финале Светско првенство, Европско првенство. Пошто они имаат искуство, имаат осет. Меѓутоа, кај нас нема јасни правила. Има суди, пример, што некогаш пробивање, јасно правило кај нас. Е пробивање гол играчот треба да биде со двете нозе на земја. Играчот кога се доаѓа, значи фаул напад, тоа пробивање фаул напад во баскет, мора да биде со двете земја, со двете нозе на земја, играчот кога се удри он паѓа, пробивање. Е сега, некој судија тоа не го суди, а некој судија суди пробивање дека и кога е во движење играчот во одбрана и скока во играчот што напаѓа, го суди пробивање. Што е фер одбрана? Пример. Е, и сега не, некако нејасни се тие или за пример за пасивна. Некогаш за пасивна, ја крева судијата рака, тоа сега имам. Имаме пет додавања. И се јас на таа пасивна можам да направам едно додавање да влезам во фаул. Губам 5 секунди. Имам уште 4 додавања. Додавам, влагам во фаул. Пак, пак 9 можам метри. 9 метри да направам, пак 5 секунди. И се јас можам во напад минута и пол да бидам. Да, горач. А демек пасивен. А негде, да, негде може да се деси, негде може да се деси за 20 секунди, пасивна да кренат, за 30, на 30 секунда ти ја зема токат. Тоа, да. Тоа е аспект мене. Тоа е аспект со така. Свакам те, свакам. 5 секунди напад. И кој ќе исто ќе има, има сакаат, например, еве, Хансен, Хансен, Хансен сака, да, ќе биде по-динамичното така. Ќе има, ќе биде по-динамичното. Чекай, сега да кажеш дека има муабет да се воведат некои? Да, има муабет да се воведат тоа, да. Не се скористи лепак. Прво и да биде похигиенски, второ, пример, каде што и да настапуваш, не ја валкаш салата. Пошто ние кога ќе ставиме лепак, топката се валка, меѓутоа каде и да ја тапниш топката, остава долу траги. Кој го става тој лепак? Сите?
Ама не, играчите или... Играчите ставаме на топка. После топката си лепи. Си взима, си става, си лепи, топкава може да има слой на нея. Па на край после утакмица, чиста топка, доаѓа црна. Да, да, да. И... А тоа има нешто да спецификации со правило колку би трајало 45. Па сакаше да се прави, мислам дека 30 секунди да биде напад. Тоа е добро, ќе биде. Многу динамично ќе биде. До душа и може сега стана. Малце 30. Не знам, 40, такви муавет имаше. Сега тоа се зборна, меѓутоа кај нас малце. Абе има некоја експериментална фаза. Да, кај нас малце тоа... потешко е да се вметнат во ракометот. Да, кај нас во ракометот е потешко некои правила да се вметнат. Тоа некој турнирче ќе одберат, ајде да пробаме. Да, ама мислам дека тешко е сега. Може во иднина да биде, меѓутоа сега не. По, тоа во наредниве 2-3 години много, мислам дека... Многу зависен од спортот суди. Таков много спорт е субјективен, така, да. Меѓутоа... А да вие си го прифаќате како таков. Си го прифаќаме како таков, баш ти како што кажа, ратници и тоа е тоа. За тоа не го пратам у задње, време. Зашто? Ме нервира тоа и ме као неправда го доживам. Сега направија заштита на играчи, пример. Како? Груп контакт по 2 минути по црвен картон, каде што порано не се знаело. А, како кошарка, малце по... Во скок. Аја, омекна. Во скок, да, во скок, туркање, например, некој туркање што е она, што е опасно, да, што е опасно. Црвен картон, факење за рамо, црвен картон, голмано тако гудриш во глава, на слободен шут, црвен, зависи од пенал, црвен картон, ама од позиција, 2 минути. Така и да не направиш, на пример, случајно. Не случајно се има судијата, меѓутоа крило ако скокне од дагол и го погоди голманот во глава, аха, е 2 минути. Значи нема и да напре нешто, значи не сме тоа, го заштитува голманот. Пошто многу случаи имаше така скока крило, пошто доаѓа блиску, ќе гудри во да го деконцентрира, гудира во глава. Да, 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 имаше така. Тоа бе се па воку блиску може му да се метар, на метар доаѓаш, ти гудираш во глава, си, топка на 120 на сат, скршен нос. Да знаеш зашо ти викам ова заднјово, зашо не пратев на што се квалификувавме последно, сега имаше нешто европско тесно. Првенство. Европско првенство со Фарерски острови. Со нека утепана екипа, ја... Не, светско првенство. Од фудбал ми е утепана Фарерски острови. Јас не знам што се шо. Што се квалификува? Ти не си во состав последни? Во состав, меѓутоа не ме ставаат да играм. Не те ставаа? Така одлучили. За сега збориш за ова? За заднјово. Заднјото, да. Беше у состав? Да, бев на состав. Бе цело време... Цело време на клуб. Две утакмици. Што е твоето мислење за тоа? Кој е другиот... Времето ќе покажи. Кој е другиот... Што игра у ствари човекот? Кузмановски игра... Јуше сега Марко Митев, што е Валкалуид дедето. Е, не го знам. Млад сега. Аха, не. Квалитетен играч, се нема тука збор. И си одигра утакмица добра, квалитетна. Да, бе, да, жив и здраво, ти дадовме дали. Така, одидовме дали тоа што е најдобро, меѓутоа ќе видиме. Кога е првенството? Во јануари, како секој годин. Да, после нова година. Да, бе, добро, бе, ракометните се возима. Во јануари, да. Значи, на светско првенство оди? Да. И тоа, кога почињат припреми, чудо тек таму? 20 декември. Што припреми две недели? Не, мислам, собирот, така ги. Така, на 10-ти, ви од клуб спремни идете тамо се, тоа нема проблем. Нема кај нас во репрезентација моментално. Обе, треба се ухо да екипа не забавиш. Тие што дајат од клуб, што не се во битни од клуб, не знаат ракомет и мора да тренираат и тренираат. Може го да збориме и за други теми, ако сакате. Која? Нема намера да го кенјаме македонскиот ракомет. Не, не, никако, нема ни да го плукам, ни јас сум презахвален и се и... Сите тие работи, меѓутоа... Не ни знаев дека не си играл. Знаеш, моментов... Малце... Излезен сум него пред. Да. Епа ете, гледаш, си бил во ракометот, излагаш. Значи, нема нешто ново. Зашто можеш да те задржи. Така е, зошто да се дешава такво ништо? Кошарка, кошарка, да. Кошарка... Нигде не нема на мап. Фудбал направивме едно... едно добро влеговме на Европско првенство. Нигде, кај што беше таму. Така беше. Така. Го нема. Не знам, еве, ракомет држи уште ниво, ама на мускули е. Пак ќе кажам, стратегијата и како ние ги водиме работите, се малце... Што би сменил? Јас, многу работи би сменил. Тоа е пример. Меѓутоа, не сум на власт, не сум... Добре да не си... Не, не сум мокен, хипотизираме. Не сакам да зборам, јас имам некоја стратегија во својата глава што мислам дека ќе смени и ќе потегнам по таков потек. Како ќе биде, ќе биде. Си во состојба да потегнеш нешто? Да. Океј.
Така, да, ќе видиме. Ќе збориме па некад. Или, да, ќе збориме. Јас сум уверен. Да, уверен сум. Тоа и секогаш така викам. И секогаш ќе речам Господ гледа све и Господ враќа све. Така, така да. Ниту сум сгрешил, ниту сакам да му направам на некој лошо. Така сум воспитуван, така ги воспитувам децата. И стварно еден ден тоа што го правам, што го вложувам, дека ќе дојде тоа што сакам, што посакувам. Е сега дали ќе биде на прав пат вака? Директно како што покажувам во камерата или ќе биде со кривини? Јас ќе бидам таму кај што сакам да бидам. Така да. Да бе, стварно тип на човек што мравка не гази реално. И она глупоста некоја со трибините, што беше тоа? Тебе ли те удрија? Да, ама тоа беше или не, не знам, некој да речам, сега од ова од ова дистанца, пред една година беше, да. Беше... Дали комплексира. Мој мања ми што? Полицаец играме финале куп со Вардар Еврофарм Пелистер, финале куп во Билјанин Извори. И секогаш кога си играо дерби е тензично, нормално. Навивачи, меѓу играчите, Пелистер и Валсто, како во футбол, така и во ракомец. Мој ми се таработнич. Така. А во ракомец особено од времето. Вардар победува. И сега една трибина полна со навивачи на Пелистер, тука пред нив си седат специјалци, они си плукаат, викаат се, небитно, нормално, тоа никогаш не сум замерил и ништо, сум влегал во конфликт, меѓутоа тоа е спортски, така. Од другата страна, Вардар немаше многу, меѓутоа, пошто така беше, дека игра во Охрид и секогаш му даваат на битолчани, пример, предношо е тука, ако си игра во Скопје, Скопјани нормално си има, то така е, распоредено, знаеш. И нашиот тренер отиде ги спровоцира противнички навивачи, фактички, да речам, че Марид. И потоа заминува за соблекувална и играчиве на Пелистер одат да го нападнат него. И има од играчиве каде што фрлаат со шише по него и ние нормално се встрчуваме на кај нив. И тука настанува турканица меѓу нас играчите. Никаков конфликт за те пачки ни те работи. И има што се обезведување од салата, како од организаторот, фактички од федерацијата. Доаѓа влагаат обични полицајци во униформа, меѓутоа не е специјална единица, него обичен, како обичен полицајец. Значи, не е собраќајец, него обичен полицајец, со пендрак, со оружје, со се. Добро, добро. Цајкан, не е полицајец, ајде сега да речиме. Како што да, точно знам изјава да не бидам джанда. Да. И тука доаѓаат, јас викам не е проблем, свртен јас вака према лицето со полицијаоти, они доаѓаат на кај нас, викам не е проблем, готово се средено. И сега над колеги во полицијава, друг полицаец скока и му удира, значи он низок, скока и му удира мене со пендрек. И кога ме удира, пак го кажувам, среќа, висок, имам гледа. Цајкан тама. Да, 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 многу глупо. Те гледа дека си играч. Така, гледа дека сум играч и ме удира. И те играш на Вардар. И тогаш станува конфликт. Да, да, нормално. И сега ваму почнувам да влагам вербално се и се смирувам. Он чека на видеото, пошто во суд сега која бев, на видеото он стои дека и чека напад од мене за уште еднаш да употреби сила, ме разбираш? И јас се свестувам, пошто колега негов, како што ме држи вака со раката тука, ми вика, не пре глупости, само тие зборови ми ги кажа. И мене ми свестнува во глава дека ако нешто превземам, после јас сум виновниот. Да, така. И он ме играче, шо се деси странците, он ме застана рипно од кај мене да ме бранат, пред мене застана еден од тунижанец да ме брани со грбот, вака према полиција. И јас викам се во ред и столе, да, и ја викам што се, викам полицајцов ме удри. И јас само му шепнав на полицајцов, викам да знаеш, дека јас и дика се видиме на суд, тоа не е завршено. И така, и така беше. Ама јас не го горам него. Пошто, знаеш како, да, бе, не ни сакам. Тоа што си е службена постапка, си е службена постапка. Дали ќе се заврши или нема се заврши, не знам. Моето јас го направив. Од мене јас му простив. Никогаш не се јави он да се извини, а иако побараа број да се јави, може ова ќе го слушне, може пак ќе добија некоја мотивација да се извини. Јас му простив. Господ него ако му прости, му прости, ако не му прости, му прости. Моето, и што последица имаше ти пендрек у глава, чуч? Тука малце ме удри. Се потрнав малце, доста не може ќе ми пукнеш аркада или во глава. Осетив, јас осетив. Чекај, не се ни правда тој демек, не знаев дека не, си... Беше разрешен, тачно одмал, си знаеш, ома! И мене малце не ми панна... Не, јеви, ми панна малце неубаво, невкусно, пошто... Ја ми никогаш... Очекава, како е можно... Е така, никогаш не сум кажал за ова, меѓутоа, како организатор ракометна федерација на Македонија, не застана во одбрана на мене.
Со ништо. Многу цела ситуација глупо сумњам. За отпосле или дека организацијски не, добро не насапил? Организацијски, меѓутоа после тоа како федерација, како нивен. Табе, значи, излага Вардар со сообщение, застанува во заштита за мен, излага цел сите медиуми објавуваат се. Дека е федерација не објави ништо. И сега малце, знаеш како репрезентативец и сите работи, да. Треба заштити, треба она како прво, да речем, да, бе, стварно, организатор, да превземе иницијатива, да се реши побрзо тој случај. Се состави така, се заташка. Никому ништо. И уште се трае судски процес. Се тоа, не знам никој дали ќе се заврши. И сега што е бренд, да речем, или што е промоција на нашата држава, стигам во Лисабон, таму во Бенфика. И прво прашање. Имаш... Ей, како тудрија тие со пендра, Јован? Таму знаат? Да. Wow. И сега јас, како по цела Европа, тоа знам. Значи, да, дански медиуми објавија се, пошто игра данци во Пелистер и се, они пуштија таму... Пелистер, бај да војдам, добри умеѓу време, имаат пари, играат Лига Шампиони, ги знаат више Пелистер кој... И сега се дешава таква ситуација и каква промоција си правиме на својата држава. Си ги тепаме Држава на европски првак е тоа. Што си ги тепа играчи? Што полицајците си ги тепаат играчи на првакот. Ете така. За така ти си. Така е тоа што освоивме титула, значи. После дешавката удар од Пендрак мене ми даваат медала. Ама тоа е така. Така требало да биде, знаеш. И нега ми спомна нешто. Ама не ми спомна на крај памет, не ми падна Цајкан дека те мал. Цајкан? Да, да. Со униформа, со се. И јас после утакмица завршува се доделба, се душирам, излагам надвор и искрено сакав да разговарам со човекот. Да прашам, која причина? А, да си го најдеш одма. Ве така, в кола и джаде. Што, некога снима? Си заминува се, а он се полицајци. Да, меѓутоа, пошто си има таму се од горе, од дирекција си добија наредба, одма уште јас колку што бев на интервју ми кажа, одма разрешен, одземен оружје си дете работи. Мхм. Аха. Се детали што понатака не би ги откривал меѓу тоа. Океј, океј. Нешто значи нешто има, трпел да, тој. Значи го... Да, си влегле, да, си полицијата, одма си преземала дисциплински таму како си оди тоа, не знам. А, не знам, тоа не знам. Меѓутоа не постапката исто влезена е. Во суд, меѓутоа како ќе се тера, што ќе се тера, бев дадов исказ, јас сите тие работи, така, видов така, снимки, така. Се што беше, они што дадоа искази се и така да. Се гледа на видео, дека 100-0 која е. И среќа, гледај, среќа, тоа видео од навивач. Македонската телевизија, тој детал го нема, што она снима. Да. И во тој момент, кога се дешава гушмата, они го прат на цел екран и камерите како што факјат тој дел долу, кјош не се гледа. Mm. И сега, пример, и снимено е тоа, они побарале и од таму снимки, меѓутоа, тој момент не се гледа. И среќа што има... И среќа што има видео... 21 век. Публик. Публика, да. Да, и се слуша на видеото до сгоре. 100 видеа има. Најтрагичното што е. Како станува вирално видеото? Ние застануваме. Викаме застанете, пошто се освоевме, застанете да пијаме, да купиме пијачка за попат. Исни ен со полиција дека ради од секогаш со Пелистер и Варда се утакмици дека како од ризичен карактер и со полиција не возат, нема застанување во Охрид, возиме добро и не возат, не знам до каде. И нема кај да застанеш попат, застануваме во Кичево. И каде во Кичево на бензински, нема и видовме отворено ресторанче, ама така беше негде 11:30, ноќе. И ајде, влагаме внатре, земаме пиво и влагам во автобус и го пушта мене од навивачи од Вардар. Не знам се, да не ми замери име. Не знам, ми го пушта видео. Навивач на тебе директ? Да, директно, во директ ми го пушта видео. И јас викам, јас тогаш го сваќам моментот дека што се деси. Знаеш, во тоа ме удрива, заборавам, слагаме пиво, миво, толку. И јас уствари тогаш разбирам дека што се има случано, каква ситуација, како... смее да се деси такво нешто, за коментар, наместо, пример, полицијата што ми кажа, каков неделовник, меѓутоа, кој ќе настапува на доаѓа на утакмица, они имаат, ние сме му нив како председател, че они си имаат задача дека нас не треба ништо да ни се деси. Вас ве штитат, тоа е службата, да. Утак влага на ивач, не знам, они треба да оспречат, не смеат, има никакво на. А јас добивам од полицаец, кој има такви наредби, удар. И... викаме, момци, шо правиме, го објавуваме? Го објавуваме. И сите, так, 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 так. Цел Вардар.
сите играч, Дејан на Facebook, јас на Instagram, сите го презедо, јас срамо ото срамо. И почна медиуми, ба, ба. И почна телефон да ми звони сите мене. Добар ли си, вака ли си, тога ли си. И јас вечерта ништо си отидов дома. Не си прославивме се другиот ден дома и са бајлеот почна. Таму додиш. Сега, што си направи, да ти? Добро, на врска, ма тоа е да показател, Шо мислиш, као не треба ли да објават? Не, као, да, сега, ме макнат по медиуми. Не, и медиум имаш интервјуа и се, па требаше тоа искази. Вести, мести, тоа станува национална вест. Полицајец, кога мава репрезентативе. И имаше коментари на тоа, па малку ти е треба да ти ја скрши. И јас сум бегал со ми пишува, не знам, на во директ, порака во на Инстаграм. Отворам слика полицаец. Не бе. А викам, ти нормален си што ми збориш? И почнувам јас да пеглам. Брат, извини, она битолчанец. Извини, брат, знаеш ово, она, викам... Што извинјавате? Не вермално, него да го врејам, не му кажам, викам, чека да те прашам. Се со овие зборови точно секам за на пораките. Да те прашам нешто. Дали ти, викам, седиш со униформа и имаш тежина, дочувствуваш тежина на таа униформа, викам, кога ќе носиш? Да. Како е пееш, викам, химната? Со гордост, добро, викам, јас тоа го стојам. Е, викам, јас тебе ти се мешам како треба да пукаш? Не. Па викам, ти што ми се мешаш мене? Буквално. Абе, брат, вака, бе, извини, бе, знаеш во афект, ово, она, и вечерта сакам да ти се јавам, да ти пишам, и да фи како те најдев 100%, ке си искарав со тебе, ке си степавме. Дојди, викам, сега, ако сега ќе степаме. Боже, господе. Е, викам, тек с нощ, ако ми се јавеше, викам, е, тогаш, викам. Со што си имаш ти работата, па нормално, о, Бенфика ќе му сега, се игра. Сега да ти, да ви го дадам телефонот, 100% имам во тие неотворени пораки, такви работи. Што пишувале тие работи. Меѓутоа, сега не сум актуелен. Актуелността е на првенство. Кој ќе одиме на првенство, е тогаш се стручњаците. Чини, не чини, гипс картон, не гипс картон. Ама и треба да играш за овакво. Нека ви, и ти под притисок играш, не играш. Ни да се жалам, ни ништо. Дали знат мене како му било, дали на мојата фамилија знат како му било. Да ти врегаат деца, да ти врегаат жена, да ти врегаат мајка. Катастрофа, значи, од погрдни зборови, не можам да ви кажа. Погрдни зборови што нема на памет да ви слушам. Во Битола постојано кога појдиш да играш. Јас секогаш кога сум играл во Битола, имам многу добри пријатели од Битола и се дружиме и се. И ден денеска пишувам и во контакт сме се. Ама има таму некои луѓе што немаат писна уста, значи да не знаете колку одвратни зборови, одвратни. Што може да е креативно македонска. Сега они знаат дека јас, да, они знаат дека јас имам сопругата ми од Битола. Значи они што прави? Ова, она, ваква, таква, онаква. И одиме Битола, седнуваме на широк сок и доаѓаат сите. Како се враќа? Да, класик. И че колку и да го видат сите, ова ќе го видат сите. И јас пак ќе одам Битола и пак никој ништо нема ми рече. Неќе пишува до коментари? Абе, нека пишува до коментари. Неќе отидеш обидала, ќе биде како си врачи тоа. Дама така, и нека. Значи, јас не се плашам, во никој нема да влезам во конфликт, ни да се тепам, ни ништо. Меѓутоа, нема да дозволам никој на мојата фамилија нешто да наштети. Колку и да си челик у мајнцетот, тоа е многу... Енергија ти троши за да можеш да се... Така, дури и да ги отфрлаш од себе, да, троши енергија за да си вака смирен, да гледаш ретроактивно на тоа, ама не е се едно, бе, чуе. Не знам дали, да, имало некој лоши коментар или за други некој, да, се дешавало. Тебе ти има ali да ти фатено многу. Али јас сум, одавна, никој, жаре ме знае. Ма стварно јас сум таков човек, јас седнувам со некој... Да речам, ајде луѓе што се и во спортот и ван спортот и што се, да речам, попознати што се движат во такви кругови. Е, вика Филип, јас не сум слушнал лош збор за тебе, некој да каже. Да бе. Јас не сакам лош збор да кажат за мене, каму ли јас лошо да направам на некој. Ама може би, знаеш како, вака сега која размислувам, може би тоа е лошо. Mm-hmm. А нека дојде некој, му скршиш носот, па другиот кој ќе пренеси на другиот, тоа ќе се расшири одмак. Може и така ќе биде поинаку, знаеш? Да, ама имаш јавна професија, може да така, тоа. Така, то да, ама
Така е, се вели народски збор. Така бе, така. Тоа е зајабот. Тоа знаеш како е? Оди кој идат деца во нова школа. Оди кој е најќе тука у школа. Или осмоделенци. Осмоделенци, не така како. Да, пукниму во носот, ке се степа да може ги дистепа, ама сите ке знае дека ово е будала и не се зајабавај со ово. Зашто може да ја пукне носот. Јас во Лапе учев. Основно после во Марија Кирисклодовска, хемиско школа, меѓутоа имаше обшта гимназија смерови. И имаш такви деца, пример прва година, другарчиња мој, оди четврта година некој така. Манга. Бам, му е дава, нокаут. Ти може ги истепаат после? Не бе, не го ни тепаат, знае како да се тепа, он вештини вежба. Бам, на ничкум, од тогаш никој не го погледнува вака накрива, а нека му не му каже нешто. А еднаш го направил тоа. Еднаш, никад колко, виш. Така. И репутација се ствара. Од тоа аспект да, ама од... Ека и нас, курински работ има многу и тоа е така функционира. Моментално тоа е најдоброто наше што треба да биде така функционира. Ке видиме до кога. Маце играчки трансфер мислам на муабетот да направиме. Ајде повели слово. Што сакате може? Која страна од играта, сега рековме левбек играш, кој аспект од играта сметаш дека ти лежи најмногу? Сигурно си има разни финеси, а добро, јас, пример, таков тип на играч, да. Скокаш, рипаш, прајде, значи, кој е нешто што тебе така природно ти лежи и те прави да отскокнуваш? Па добро, јас, да речам, имам најсилен шут во Европа. 141 км на час. Измерено со цјава. Стој се, стој. На Европско првенство. Стој, сега не ме интересира ништо друго што прашав. Сеа ово објаси. Најсилен шут измерен. 141 км на час. Тоа предпоставаме на надпревар официјално. Ти вени, Карабатични, Хансен, Кирен, Јаровска, имам срека. 104... Статистиката е... Како се вика, чека само да го отворам, да го најдам тоа. Од кога мерат? Не. Колку беше на Карлос слободен удар? Роберто Карлос. Ама не, ама пак е ненормално, не е многу повеќе, сакам да кажам. Значи, да, Роналдо 180 нешто. Сеа со нога, да, така. Добро, кај нас може би ротација на топка се мери, тоа дава повеќе на брзина, ама меѓутоа како и да е. 40 на сад. Има чипови на Европско првенство тие топки, во Лига шампиони не знам дали сите, меѓутоа на Final Four имаат. И сега и чипот, имаме носиме и на грбни стават и сега од тоа они прават математика. Mm-hmm. Јас тој шут го имам. И најдобра игра за мене е да се направи да дојам на шут. Имам и добар одрас и се. Меѓутоа, да речам некои тренери, тоа не го гледаат така, меѓутоа си наоѓам ја шанси како да дојам до тој момент. Е, се некој сака да играм еден на еден. Меѓутоа, јас не можам, не имам, имам снага. Меѓутоа, ја немам таа... Да речам, брзина на промена, да, одсечност каде што ќе го изместам играчот. Да, се дешава да пројдам јас понекогаш. Меѓутоа јас не можам тоа да го играм константно. Да, значи тебе ти треба малце простор некој да направи милиметарче. Мене ми е доволно 9, 10, 12 метра ти пукаш. Да земе еден играч, пример вие двајца сте, и средниот бек да се чукни малце во жаре и ти сам да си на блок и јас кој ќе сум со еден на блок, тогаш можам да играм. Да играм од плус шут, од тука до згора се... Скочен, так. Силен шут. Од кога знаеш за себе, колку рано во кариерата дознаваш дека шутот ти е најсилната страна? Па, како тренировме нон-стоп? Например, еме, Стојович, јас го тренирав тоа. Тоа се тренира, медицинки, удар. Пошто ние имаме медицинка, исто како да. Топка во формата. Така, ама потешка. Исто тоа потешка, да, например, ако е 400 грама, ова имаш од 800, 900 кило. Јас имам шутирано исто помалечка топка од 2 кило исто во зид. И... Значи ти активно? Така имаше тоа еден зид да, горе. Да, зид удираш. Деле се секам, тоа закон беше. Тоа автокоманда горе. Горе во теретаната. И со тоа, така, ама чека така, малце, предпоставувам и други ракометари истото го тренираат, ама така, е така, нешто тебе те отскокнува. Ете може тој момент. Пак ќе речам. Тоа не би може ако загревање го користи, ама... Ти можеш да, не, јас пример имавме ние тренинг, денеска знаеме медицинки и после од медицинки имаш претварање. И сега логиката која е, земаш медицинка, шутираш со таа пример 900 грама медицинка во зид 10 пати. И ти после тој 10 пати земаш топко 400 грама. И пердув.
Та топка ти не ја чувствуваш во тој момент? Не ја чувствуваш. Ама има друга работа, што кога ќе земиш таа топка, ти немаш контрола. Осетна. И сега тука се вежба не јачината, него тука се вежба прецизноста и техниката. Пошто еве сега ние го правиме во Бенфика тоа со тренерот. И сега ти шутираш 4 пати со медицинка, бум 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 на гол и доаѓа лесна топка и тебе ти оди вака топка, ти не сакаш, ама така оди. И сега ти треба да употребиш глоб, лакт, рамо, се за да дајш таму кај што сакаш, голе, горе, долу, било каде. Сега ти активно ни стекот на кариерата тренираш да ти биде шутот силен, постојано. Ама сигурно постои димензија на талент, на некоја предходна предиспозиција. Сега, знаеш како? Распонот рака, рака 2 метра. Распонот на рака ми е поголем. Тоа и сега движењето ми е поголемо, можеш да земи поголема сила, залет и тие работи. И тука е тој момент. Се некој со, да речем, пократка рака не може тоа да го направи. Значи има и предиспозиција. Има предиспозиција. Да, Господ ми ги дал. Така, работам исто и на тоа. Еве, сега не сум застанат, ние сме дојени. Да, направив пауза, завршив мене на 26. мај, останав 10 дена, 9 дена, на 5 заминавме на одмор, таму нешто направив 4-5 тренинзи, ама лајт, така, плажа тренинг, да се познава за да одам, заминав на одмор 9 дена, од таму во Германија уште 5 дена, на 14 дена, и од која сум дојден тука во Македонија, аз не сум застанат. Со тренинзи? Со тренинг, сам си брам индивидуално, точак, тренинг, да си навртење, например, правам 30 секунди, па лабаво, па појако, па по така, па трчање, па теретана. Yes. Исто со вежби што ми треба за нозе, за раце, за рамо, за сетото. Кога го виде моментот кога го измерија, 141. Су такмица. Те изненади малце? Та, викам, како може вака да шутнам јас. А та, чудо. Пред тоа знаеше бројки или... Нешто ве мерат, ве мерат такмица објавува. Предходни брзински шутеви, 130, 120 или по тренинзи бе, дали ве мерале? Кога точно знам, правевме едно испитување, ние бевме тогаш во почетна фаза деца и правевме испитување на ди факултет горе, сега ако не се лажам, да не ми замери, сега мислам дека е декан Владко Неделковски, не дам, така нешто, не знам, да не ми замери. Он тогаш спремаше докторат и имаше земање за еден настан не користи. И пример шут мереше со радар, меѓутоа знаеш како со тој радар и дали ќе го фатиш целосното, меѓутоа одевме преку 100-110 тогаш што деца бевме. А ова со чип од ова чип од топката и чип од ДХ, значи ова си е нема грешка тука. И исто ни мере одраз, знам тогаш дека од место рипав 60 см. Значи од место буп горе. Тоа е многу за величината што ја имаш. Ај, што висок, може израснав јас после тоа, уште да речам 10 сантиметри од тогаш. Е сега не ми е толку голем одрасот, да речам, рипам 40 до 45, меѓутоа тоа се прави што не е малце. Колку си висок? 202. 2 метра имаш, а? 202. Ти од 2014 како пораса. Со 60 одрас. Не, тоа сега не. Тогаш мерев 1,90 м. Големото чудо. 202, 45, значи 247. Ајде речеме 45. Ајде ми дода раката, колку е рака? 3 метра ќе над глава стави раката. Добро се, и тој рипа има двометраж во одбрана. Ти си куцаш? Да, да си куцам. Ништо. Кош, така не мари. Си заиграл баскет некад? Да, малски. Ништо вака професионално. Може би требало да сум пробал тоа. И сега, окей, те мерат, се изненадуваш малце, најак шут, измерено. Колку е тоа изненадување? Еве се... За мене, за сам себе, да, изненадување. Клубов, тренеров, си вика, јас се враќам, тогаш игра во Балиње, се враќам и вика, па не, вика, тоа е нормално. Пример, ке шутнеш некоја, ти не можеш секогаш да го шутнеш тој шут. Знаеш, добра, нормално, од позиција. Да. И вика тренерот, ке шутнеш некоја, пример, послава топка, ке ти ја фате голманот, и вика, после ке си нервираш, шак, вика, никој не ја гледа. Та, вика, цело време, викам, тренеру, не можеш цело време, не знам, викам, немаш момент за цело време тоа нешто го... А, он ти вика, зашто немаш, да, така цело време? Време. Нема момент за цело време, така. Има момент залет, некојаш лоша топка ќе примиш и сите ти работи. Да, во перфектниот шут може би се случил. Тогаш, да, нормално, може да. Така било, бам, бам, во како што треба и мислам дека знам кој шут.
А не си сигурен кој шут е? Не, не, не. Ти само гледаш кој статистика. Фаст шот? Да, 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 статистика. И кој мислиш дека каква била ситуацијата? Против Чешка, против Чешка и точно така како ми прават мене како на блок и јас се рипам, не примам топката на прв чекор. Ва, ба, од горе према доле. Значи од горе, од не знам. Толку е висок. Од трети спрат доле ракета. Подрум. На даден гол. На даден гол. Па, обично на даден гол, пошто мислам дека сега, не знам тогаш, ама сега има и кој ќе помини линијата како сензори во сензори. Мерачи во голот, да. Да. Оти има разлика брзина при испрлувањето, при испрлувањето да. И сега дурлета она 12 метра, на крају гол може 90 на сат, свекаш. Аха, се успорува. Успорува, да. Бе, Карлос, например, у моментот на шутот му ги мерат. Да, а и пак е калкулација, не е со чипови. Таму добива поголема брзина после тоа. Како не, бе, јеме нога, лост поголем, се залетал 20 метра. Мори у ракомет нека знае да добие. Не, добива како пак ти тоа. Сакам да кажам, колку многу вака интуитивно ни личи дека даде па нормално на футбол дека ќе биде многу појако. Не е толку многу појако, сакам много. Да кажам. Да, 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 не. Карлос е може би 180-190 вака многу грубо пак да памтам. Пак разлика, 40. Ама не, ама Карлос. Не било кој. Куршум, брат. Не секој фудбалер, тој е едниот најјакиот. Еден, еден е, тој е, да. Еве. Куршуми. Еве и сега јас. И ти. И ти. Започна да ги шутираш со нога. Скромен, знаеш. Леле, човече. Е така, и сега се дешава такви работи и некој сака да го спори тоа, ми ги знам. Нормално како има правило сега ти да не го акнеш голманот у глас, да, таа топка ќе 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 сакатиш ме чуе. Многу работи има такви што тоа. Па ти со 140 ги утапаш. Добро, јас на пример не подлегнувам на таа ако шутирам од 9 метри. На добро, тоа. Да, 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 јасно. Али, например, се случувало од контра, се залетува, он скока од 6 метри, голманот залетува во него, и тоа е, пример, да речам, метро расстојање, и со сетва сила. Бам. Голман и вака имат, па имам. Нокаута тоа, че? Како не бе, бати. Ова шо викаш ти ова, шо некој сака да ти оспори, ова сте репрезентација. Ти ваму клуб? Да, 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 тоа така е. Таму си цела година? Да, да, да. Ти репрезентација, ама, добро, репрезентација не... така е репрезентација. Не, ја исто брат, душата би ја дал таму. Кога гледам како се буна да ве зашто волку пари не зема многу или кој ќе одбие некој покана за репрезентација, како? Мислам како. Па и тоа шо? Да речам, и тоа е малце не незахвално, меѓутоа и тоа треба да се регулира на некој начин. Кое? Пошто ти доаѓаш и играш да за национален дрес. Секој ќе дојде од љубов. Ама некоја дневница има проформа. Имаме, ама за разлика од другите репрезентации, се да не кажувам. Добро, ама има па некој па и нула зимаат. Имаше. Имаше, јас не кажувам. Не, да, не сме лоши, ама не сме ни близко до Европа. Златна средина сме некоја за тие дневници. Се не знам. Ние во ракомет? Да. Ние сме од ракометен свет, ние сме најдоле 100%. Најдоле? 100%. Се вие што зборите, некои дневници? Па за репрезентација се те викаат и... Океј, ние добра премија земаме се. Да. За разлика од каква држава сме ние, земаме добра премија. Без пари треба да биде. Премија значи ако се освои некое како место. Бе? Како жаре, извини што е, како без пари? Па брат, например, сега ти да, то така е, од љубов према државата. И сите од љубов према државата ќе направат малце можеби глупа споредба, од љубов према државата што отидоа у војната у Тетово, изгинаа, а тие што отидоа од љубов према парите, ден денеска се на функција. Така? Тоа е у политиката се. Ама исто е во спортот, сите спортисти, јас не знам спортист кој не добил пари од државата. Сите играат. Та ти кажам, пример, еве знам за данска репрезентација. Данска репрезентација зема плата цела година. Чарно? Добро, од данска. На факултети они се молат, пара, да, добро, они се молат да бидат во тој список дека се за репрезентација. По дефолт например, 30 играчи се на тој список, може нема да зади заиграш. Тој што игра најмногу зема, најмногу плата се. Тој кажуваше Мецмен Саларсен, ако не се лажам точно, он зема околу 7000 евра месечно плата. А бе на факултет студент зема 1000 евра. 12 месеци, ете и 100000 евра. Само од репрезентација, ако се у клуб нешто... Клубот си е башка. Неки кура 10000 арки од клуб ако зема месечно. 17. Премија од клуб ако освои нешто, премија од репрезентација се. Ама ова прв пат слушам ја за... Така е од Данска. Дневниците во Германија, прво влез во Германија ти е 100 евра.
ако имаш еден настап. Како одиш повеќе настапи, така поголема дневница. Ама по друга страна. Ние не бараме, ние од тие сакаме, ние таков народ сме, ние доаѓаш од љубов, ние сакаме. Ја душа добија дал на ребен. Не бараме ние, сакаш, не бараме ние преку леп погача. Сега мене на дојде ми дај 1000 евра. Никам јас 1000 евра. Јас сакам да ми дај, на пример, тоа што ќе потрошам тука да ми се даде. Ние ние во хотел, ние во хотел, не, јас да не кажам дека е до тоа. Да стану да кажам сума јас семам смешно колку ќе дојдам за недела денес што ќе потрошам тука. Да, правим муабет во хотел само што ќе седам. Значи не правим муабет надвор. Знам од кошаркарите. Не би да овде колку пари едно кафе. Пример во Палас ке што отиме, кафе, сокче. Пример дневно ке се напиеш 3. Да речам, кафиња, еве 3 кафе. Од тоа да. Да речам една дневница ти седи. Да бе, јасно знам. Кошаркарите. Се на пример ке седнат, ке седнат, ке седни ме другари и се ајде на моја соба, значи, ке седни од помладите на моја соба, разбираш? А и ние не бараме преку леп погача. Пример, еве, нека биди на федерација, лимит има колку сметка може да се направи во хотел. И се мене ме фаќа жет на вечер, ми се пија газирана вода или кока-кола, пример. Јас сакам кока-кола да се напијам. И ќе земам од мини барот, ќе се напијам, да не земам од мини барот ако ми се пија тоа. Ако ти бара душата, наце не иде. Ама знаеш, што ме аз... дојдено за вака банално. Не е лошо, да говориме, не, значи... не е лошо, значи да не да не сфаќаме работата толку лошо, меѓутоа треба да имаме малце и поинакви гледишта. Ако сакаш да имаш, да бе, ако сакаш да ги прекаш најдобрите. Најдобрите мора да тачно, да тачно. Да стремиш према, да се движиш према тој пример да го стремиш. Мене ми оди глад ако размислувањето кон знаеш како се во NBA. Тие се прејаки играчишта. И еве и ние сега, нашата репрезентација, колку посто од репрезентацијата се играчишта што играат по странски лиги. Така? Повек скоро сите, така? Значи, тоа се огромни играчишта. Со кој знае каква друга финансиска сигурност и барања од странските клубови. Да се чуваш, да се пазиш, вака онака. Ти имаш, ти си вработен бе, ти си вработен у Португалија, ти си одговараш на некои нивни правила таму. Колку е некако, прво овој португалецов треба на добра волја да те пушти, да идеш да гинеш таму и да ми се вратиш со повреда. Ризичен спорт. Чи прво он треба да сигурно подпишувате посебни клаузи, сме, не сме, тралава. Значи прво оно добра волја треба да те пушти. После ти, што за година дена убав си играм таму, треба да отидам за две недели на Европско. Да ме става, да не ме ни става и на крај да отидам и некој рамото ми го шине. Да, да. За дојде тренерот, за нема, зашто не играм? Мене натака ми оди размислувањето. Како кога има проблем, јаките NBA играчи да ги однесат у репрезентација. Не, нема проблем. Него... Немаш инсентив. Да. Колку сака нека има љубов, да бе, и тој што? Не одеа, тачно. Што? Коби не ја сака Америка? Јокич не ја сака Србија? Еднаш го убедија да отиде. Да бе, да, редим ти. Јокич не ја сака Србија, Јокич? Добро, Лани не отиде, јеби га. Сам да кажам, јас го разбирам, ја го разбирам од тој аспект. И тебе те разбирам. Не, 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 ја не се докажа. Сум настапувал од љубов. Не се докажа од кој аспект, само тој да вика. Затоа што во фудбал 90% и поголем дел од клубовите во нормалните лиги, нормална лига мислам на Кипар, Чешка, не мислам на Премиер лига. Не да е македонската лига. Репрезентативецот во договор во клубот добива бонус на 30 до 50% поголема плата. Дека е играч на репрезентација. Дека е репрезентативец. Од тој аспект, затоа викам и да играм без пари за државата, ако 30% автоматски у клаузула на договор имам поголем. У тој таму, у друг тој таму. Клуб. Пример, взимаш 10.000 евро и они ти викаат, ти дечко, ако си репрезентативец, 30% ти ја качуваме плата. Тебе ти е 13 месечно. Сега тоа е 36 годишно. Ја од таму тргнав поедал така, на автоматски, тоа е. Да, дали е само во фудбалот тоа и е тоа е во одредени клубови, не е во сите нормално, али имаш и ситуација еден голман што го познав. Само што потпишу во Осијек, ако си репрезентативец, дупло ти ја дигаме плата наредна недела, позив. Ајде, ако потпишал волку дупло, па го
Преако го заповеди на него. Добро, от тоа е како избор. Епа, значи се разбираме. Значи сепак има инсентив. Има. Има инсентив. Точно, да. Има, да, зашто би прифатил настап, затоа што во клубот ки ми даа 30 до 50%, да, тоа е тоа. Има и така, али ние да разграничиме една работа, ние сме далеко од, пример, од тој свет. Футбол, во ракомет нема ако се репутативно. Футбол или кошарка, не, то ти... А, спортот, ракомет е далеко од... А, добро, футболот е друг левел. Јас во Бенфика одиме таму на испитување се. Они футболерите што имаат, ние немаме ништо тоа. Значи, они колка и плати земаат, ние не имаме ништо. Тоа, тачно. Значи, јас... Ајде, ке, ова е фалбак е види. Керката моја учи во школа, одлека и што учи на Ди Марија керката. Па и сте купеш. Значи, да, ама школото сам, може му го плаќа него школото. Клубот мене не ми го плаќа, аз од джепски давам парите. Сега, јас одам, влагам во каква кола, он во каква кола. Значи, јасно бе, добре. Многу е, многу различно. Значи, како? Спортот, ракомет, глобално, не е на нивото. Али, треба нешто да се направи, треба да се направи. Треба. Таш. Добро, јас тврдам дека сега, да влезиме, тврдам јас дека Јокич не е дојден за без пари сега во репрезентација. А, добро утро. Так, јас имам и други информации што некој не доаѓал за без пари во репрезентација. Така да 300 милиони што? Па има луѓе што доаѓале за пари во репрезентација, да играат. За наша збориш? Па, да не откриваме. Та игра и како ради дневницата доаѓа или си се договара не доаѓам ако не ми даеш X на пари. Аха, да. Бе, види, некој плаќа за да игра, некој му плаќа за да игра. Епа, не, да, и сега на пример, да, како што викаш ти. Некогаш ќе треба и да се размислиш, знаеш, доаѓаш тука, даваш душа, даваш срце, така е. Те плукаат, те омаловажуваат, а ти не ги земаш парите од репрезентација. Да, може би добиваш популација и слава. Или можеш да направиш добар успех со репрезентација, па да бидиш уште поголем. Ама на крај, ако ќе земиш, ти живееш од клубот. Така е. Јас не кажувам сега дека сум во странство. Јас тоа секогаш сум го зборувал и во Вардар, кога сум бил, и во Металург. Како дете, да, убаво е да играш за репрезентација, се ја сакаш Македонија и тие работи. Ама сега јас, пошто сум фамилијарен, може би некој ќе ме разбере од моите колеги, така што се фамилијарни, ти одиш за репрезентација и ги оставаш деца да си тие работи, ама фидбекот треба да се земи, да направиш сумарум. Јас за живот давам за репрезентација. Јас денес, кога ми речат, дојди, одам. Ко ши си одам, играл, не играл, идеш. Не е проблем, и карти авионски, и ќе чекам да ми се платат карти, секогаш се плати, не се. Ама во моментот, пример, пошто јас секогаш сакам дека одам се од Лисабон, се враќам со фамилија, никогаш не ги оставам, секогаш со мене одат. Кај да одам, одат со мене. На првенство збориш? Не на првенство, него на патување. На првенство, да, ако имаме можност, пошто сега на ова првенство не беа, малечка да беше уште мала. Што го играв. Ми се не сакаш да... И не си во можности, хотели, се и ти доаѓа и поскапо, што не ти покрива никој. И сега ја направиш математика, ќе речеш не, меѓутоа сега од Лисабон, кога доаѓавме за ЕХФ недела, за Европското првенство, кога ще си играше ваму, беа дојден и фамилијат. И сега јас му викам на федерација, добро, мојата карта ќе обезбедите, јас толку кошта таа карта, меѓутоа јас си купувам карти за мојата фамилија. Што е тројца? Сега мене ме кошта, тоа уште тројца, да, ме кошта мене тоа пари, ама јас не ги жалам тие пари. Да речам, ајде, парите за заработување треба да ги заработуваш, треба да ги трошиш се и разумно. Меѓутоа, кога се работи за фамилија, не шалам пари. И сега не можам јас да му нанесам лошо на моето дете. Утре, пример, сега ќе влези во еден систем на школа. Сега утре системот, пошто јас ќе направам некоја да речам лоша работа, ајде, во репрезентација, сега се фативме за репрезентација, меѓутоа и за било што да е. И тоа не задоволство, него неизин плус што треба во животот да ја води, јас да му го одземам. Зошто ти јас тоа сум го направил, како родител? Па нема да дозволам јас така да биде. Че јас сега ги гледам работите како родител, не знам ти дали имам, си... Имам, така, жаре знам дека. Та сваќам скроз, друга значи, перспектива. Значи, тоа е така е. Друга перспектива е скроз. Плус те плюкаат ваму, Бенфика, не те плюкаат? Нема, знаеш како? Не сум зборал, јас можам да зборам стварно многу и имам стварно многу информации. Не ми даа душа да тоа да го правам. Не бе, тамара. Што, сега ќе излезам во новини, ќе плука, абе, ќе се жалам од некој. Не бе, зошто ми потреба? Ја знаеш што, некад не ми е јасно. На себе, Белја, ќе си направиш само джабе.
збориме душата и ќе гледам некад и ќе се деси срање, скоса чан и ќе ќе се серат луѓе и ќе пишува постои. Гледам и кам. И зашо да доаја овој више човеков за што? Да за репрезентација и воља и желба да изгуби, знаеш? Као таа ни е, тие се играат супер, тоа е душата дава и пак е се кенјана. И зашо не даде 4 гола, си дал 3. Да. Зашо не даде 2. Зашто не даде 3 гола на тимам пишано на кладилница 2.5 плюс. Ето. Устате га, да не почнам сега да пцујам на мамега. Па ако се кладел на мајстор реалити сум при. Да. Е буквално е тоа, и сега зашто па да играат овие? Јас пишам спортска и имаше не знам. Имаш ситуација не знам за колку пари, голема сума беше да добијам и не знам некој ме зафрна кошарка ли беше, не знам ништо, ама некој од Балканци ја беше. И сега шо, јас треба да му пишам, и пример сеќа озимам Јокич. Еј, Јокич, слушај, мајмуне, ти ме зафрна за еден кош, да ми ги дадеш парите. Такви пораги сум имал. Што двориш? Боже господи. Шо правим муабет? За тоа викам, нека да кажеш, па... Има такви муабети со мене, пример, од луѓе што биле во ракометот. И така да ми кажат, да ме советуваат за тоа. Да ја смрзнеш репрезентацијата, молце? Душа не ми дава. Абе, знам. Знаеш, на крај пак... На крај не играш за луѓето што седат. Не правим муавет за луѓето што седат, него за тоа, за иднината моја, што треба јас да заработам, да му оставам на моите деца да имаат вистински пат како што треба. И примерот, тоа е тоа. И примерот така е. Бе, примерот. Е пример така сега, до сега Софија не разбираш. Сега Софија, така е. Иако има 5-6 години ќе полни сега, ќе ме купи, ќе ме продаде мене. Што има поголем пристап до интернет, гледа све. Да. Ти забрануваш, му даваш таблет што не можеш да отвора никакви страници, да. Меѓутоа тоа што го гледа на YouTube отвара и она подкаст, потоа отвора подкаст и гледа нешто. И сега дека англискиот јазик му е веќе како мајчин јазик, она све разбира. Та бе, она пространство живеете вие се све. И све разбира. И некогаш дома доаѓа и прави му обед на англиски, тоа што е добро. Меѓутоа ќе дојди, да речам, со опроштење сега морам да си на некоја будала, ќе искоментира, ќе кажи, ќе навреди или ќе ме навреди мене пред незе што ќе разбере, ќе почита. Така? И стварно е тој дел. Гледаш сега како доаѓа. Значи сега и пример она треба да гледа во мене и дол, а пример таму ќе пишува погодни збори и свашта и што ќе рече, ќе рече: "Еј татко ми, може ваков, може таков." Знаеш како? Оо, како се пробав да се замислам, да треба да штитам ја моја Елина, други да ти го воспитува дете. Да не прочита, да не види нешто што некој јаде гомна за мене. Така е. Мене ме заболе. Тебе, ама не... Сваќаш, ама ова е друго битие са, ле... Погрни зборови, знаеш? Дете, мозок... Погрни зборови ќе почита. Ќе прочита, пример. Може не сега за 5 години. Да. Има 12. Што ќе биди во некоја фаза каде што... Веќе ќе треба... Незавидна ситуација е тоа, човек. Многу незавидна ситуација. Меѓутоа, кај нас народу тоа не огледа така. Кај нас од денес утре. Е, вакви моменти те водат, седи си у Бенфика, бе, не мрадај, бе. Зато реков, сега се која правим, седи у Лисабон, бе. И уште 10 да продолжам таму би останал. Така сега? И тоа најдалеку е. И зашо викаме и да? Не напуни 22. Никогаш така, јас така велам, никогаш не со лошо, меѓутоа, за иднина, не би посакувал... Може би ќе се смени нешто во нашата држава. Не можеш да знаеш. Дај Боже да се смени. Чуте Господ. Меѓутоа ако оди ситуацијата на вакво ниво, би сакал децата да ми се школуваат во странство. И да ако може да просперираат и да направат нешто во странство. Да. Па да имаат пари, дај Господ нека вложат во Македонија ако сакаат. После тоа али. Абе само ни више се како се се таму школство кај дај ќе почнат. Софија родена Германија. Марија е тука. Софија, ако се школува во Германија, има право на германски пасош да земи. Така да... Сакала нејкела у нас и е таму виш. Да ја вратиме памалце на играчката. Идол. Или некој по кој што си сакал да си ја одликуваш играта. Некој играч. Филип Јиха. Како? Филип Јиха. Ајде, раскажеш ми повеќе за тоа. Тој, зашо не ми текло? Чешка репрезентација играше. Цел живот во Кил, малце во Барселона, пак Кил, врати, и сега е тренер на Кил.
И што играч беше тоа? Исто, значи, а? Што те восхитуваше во врска со него? Е, он беше така нешто, налик на Карабатич. 60 минути игра напад, одбрана. Игран тешка позиција, пример, напредан, игра како мене на средина во одбрана се, што е најтешко. 60 минути, а порано беше во лига, во Бундеслигата, само 14 играчи смеат да бидат во состав. Нема повеќе. 14 играчи е толку екипата. Значи, од 14 играчи ти се двајца голмани, значи 12 играчи, две постави. И сега се случува некој повреден. Само си ти. Тоа беа машини. Кил таа година, мислам дека беше... Да би одбрана напад, некој треба да игра. 9 или 10-та. Јас тогаш уште не играв ракомет. Ама што историја гледаш. Се има освоено. Така, 8-9 играчи само ракометари и двајца голмани се. Исто ко тебе, слично граден. Лево крило, не знам точно кој беше. Лев бек Иха, среден бек тогаш беа Нарцис Карабатич, десен бек Ким Андерсон, десно крило Шпренгер, мислам, или некој, не знам. Филип Лам ли така, или Алм, не знам како швегенец, спикер, и на гол беа Терио Мејер и Сјостарт, тој беше исто швегенец. Така, десен, им заборевше некој, тоа беше екип. Тренер беше Серда Рушич, што му беше на Париж Шенермен. И си ја имаш угледувано играта според овој играч, што го кажа? Не, тоа и дол ми бил и тоа што да, он пример напаѓаше еден на еден и имаше поголема снага, меѓу тоа шут се, тоа... Ти против сите имаш играно? Против сите, имам ги имам фатено... Карабатич, Хансен, Мансен, Лазаров, Айсо, Лазаров и Зарев. Има стори. Дали знаете дека со сите сум играл? Хансен и Мансен и све, само со Карабатич никогаш не сум играл. Прва утакмица на ова европско првенство ми се дешава да играм со Карабатич. Против сега, а он се пензионира на крај на сезона. И сега јас. Го фати виш? Сега на првенство, тоа го фати, јануар здрави. Една утакмица, а сум играл со Хансен, сум играл со... Двајца да сте живи, здрави, ППП до тогаш. Значи, чекај, значи ти си во напад лев бек. Во одбрана средина. А во одбрана си во тие... На средина тие две, да речам... Што значи, кого те фаќа тебе да мора да браниш? Јас бранам пикер, бранам среден бек, бранам десен бек. Пикерот меѓу нас тој. Меѓу мене и другиот. Да, без... Најголемиот пикерот. Да. Столе стои Илов, стои меѓу мене. Тие што се по 120-30 кила. Да се борам со него, треба да се борам среден бек ако ме нападне на финта, ако направа тоа вкрстување, треба да превземам играчи, не треба да дозволам блок. А пикеру одбрана нема. Играат и пикерите, меѓутоа, ама најчесто седнува па. Да, ама денешно време преферира така да има пикери, не се толку дебели, курпулентни пример како Столе, не тоа дебел, меѓутоа крупни. Сега се повеќе слаби, да се брзи, подвижни, да играат одбрана. И големи, високи, големи, високи, да. Као кула, да, знаеш да не можеш да преку него. Значи да ти си најистурениот у одбрана. На средина, јас сум... Тука е лактици, тука е фрлање, тука е... Лактици, штипење, грабање, влечење и се, и некојаш ке речат, ајде, бе, ништо не игра. Имаш една ситуација, знаеш како бегаме цело време од темата, ама можам да зборам за разни ситуации. Играме у такмице и некој од наивачите вика, ајде бе, ти вака, ти така, ти ово, не? И јас споминувам вака како, да речам, покрај трибини, го вадам дресот. И вака му века, мајсторе, повели бе, дојди, викам, ти да играш утре. Ама знаеш она бе, слободно дојди играје ти, од дресот ти те пријават, викам, та лески, од излези утре, истрчи. Нема, оно се повлекува, тама се одплокање се. Е, да, да. Ама ти после утакмица има нека читав да си... Да нема модрица. Сега не сум читав. Тоа модрици партал. Станувам со бајл, нема, оттрпнува тело, знаеш. Некојаш се дешава многу да те удрат и нема да се појави модрица сега, ама по три дена ќе ти излез модрица и после се чудиш, леле, од што е ово? Ама оттрпнува телото. На почетокот тоа беше која почнував така, ќе те удрат, ќе штипат. Страшно. Тие штипењата колку ме изненадија мене. Сега исто забрането. Баскет прв пат кога заиграв. Шо ти знае? Па не знам некако, у Младинска лига која влеговме и не знам, две-три утакмици као со по така сродова возраст и слична изигравме и после дојде малце по возрастна екипа кварните и кој ми се погоди, леле, чо овате, цела рака. Тој не искусен овде.
Да, до пикерите доле? Не знам, многу бев тенок ја изја. Те гази на нога, те гази на нога. Ти ама мене тука почна некој да ме... Значи, вака... Искача од блок тука скришен. После скоро 7-8 години играње кошарка, ја да дознам дека има и ова дел од игра. Како... Ми требаше време, ај, ле, да бе, имам слушано за ова. Ја го правев тоа. И тоа у баскет за младинска лига зборам, замисли терминатори од 120 кила човече. Порано кој играш и дресот ке мога фатиш. А така не може да скокнеш. Тоа знам, ама никад кожата не ми ја фасекат, беше дресот само влече, не ми стига. Аха, тебе, ти штипењето те исто се чудо. Тука вака. Па замисли кај нив шо е... Порано за тоа прашува. Закон сега нов шо донесува, закон правило, каде што пикерот не сме да дига лакт. Ако дигне лакт е пробивање. Порано блокот се правил со лакт. Да. Ака веш... Ти се мести тука да доеш, се мести вака со лактот у ребра. Ребра, вулшница, во брати. Така, како изгай. И кренам вика горе, да, кај ќе доеш? Порано те бута у воздух, паѓаш доле. Ке си искршиш. Те имаш еден период, два пати во она, да, два пати во иста утакмица, ме бутаат и паѓам исто на колкото. Не дала дена да не можам дол? Да бе, како не. Заради... На колк, на колко те боли како. Ајде, ал дена не можам да. Да не имало нешто... Не, може, набијам тоа се, ама. Куцаш, опа. Она веше боли. И по два дена, ништо те боли, по два дена најде на тренинг. Инекција. На тренинг, јас никогаш не сум пропуштил тренинг. Има еден податок што, ќе го кажам, лани во Вардар, покрај најбрзо. Сезоната што ми беше, да речам, не игравме Лига Европа, Лига Шампион, Лига Европа, ни сфарлија. Единствен играч што не пропушти тренинг и единствен играч што не пропушти ни минута утакмица. Цело време. И на крај се деси што се деси небитно, од толку уморен јас, недела дена пред заминување за Лисабон, болен. Собра се стрес, нервози, малци имаше криза со околу финанси се од Вардар. Недела дена на инфузи бев. Значи, да, ена сопругата сама ги спремаше стварите. Се. За Португалија, и јас два дена пред тоа станав од кревет, резервиравме карти, земавме рентакар, пошто требаше да летам од Софија, со моите заедно, и запаливме за Софија. Мртов. Мислев дека готово толку. Те, ковид некој те спокал. Не, прележавме што е најако, и сум прележал се. Не, бе. И одам, одам во болница, инфузии со витамини, со се, мускулни инекции ми става се, не може да ќе ме дигне, да, ќе ме дигне, пример, и се ќе одам дома, ќе преспијам, са бајле пак, па идам на инфузија. Мртов, мртов, мртов. Ена ме носи во болница и седи ме чека таму. И вика едно време почнуваш да бладаш. Јас ништо не се сеќам од температурација. То толку лошо. Да, да, тоа над 46 се блага. Телото така, те ме истроши таа цет година, ама не ти кажам права поубаво. Ако се ме научи на убави работи. Дефинитивно ти и било и искуство и се. И стрес, да. И собрано, и он првиот момент кога си малце павел. Сопушти и буф. Вау. Не е било лесно про. Абе. Македонија? Си сања, ја цел живот сум си сања. Глед сега, ние спортисти да си правиме мајтап. Е, многу е тешко од Македонија. Зошто така да викаш пример, од Македонија? Па тешко е да изгледиш од Македонија. И кога изгледиш од Македонија, те гледаат со други очи. Као по... легитимно? Да, под... Знаеш, те подценува? Те подценува. Зошто да... Аха, ние не легитимно самите... го подценува. Не те подценува. Ние о, самите... Ние страни, ние од самите да, си се уништуваме. Зошто? На пример, ние самите да се држиме. Знаеш колку случаев има? И еден голем случај има што на пример прашуваат македонец играч во странство со друг македонец играч во странство. Добар спорт да не каже? Да, ова го знам од повеќе спортови. Како може тоа да се деси? Не знам. А без зошто пак се Србине, се насмеам. Брате Србине, шта има, шта радиш? Да, да. Е тоа. Сегде се носат, па не те, не, не те познам јас тебе. А брате, он е најбојш. Да. Брате, он знаеш како игра се. Да. Доаѓа, он може нема два чекори да знае напре. Го потпишал договорот. Чао, пара. Ке му речи чао, тој бра, слободно речи ми чао. Дај ми ги парите од договорот. Тоа Србите го прават, Србите. И тој Хрватите исто. Јас знам случаи што се бушат наши, да, страшно. А наши се бушат. Тоа какви клубови.
Жално. Балкански фудбалски клуб. Ти случаеве за ракомет збориме или само општо збориме? За спорт бе, македонски збориме. Ти гледаш во ракомет, не сум знаел дека имаме ете приказна до прв. И тоа многу јака. Тоа е јака бомба. И тоа ја знам по ниска. Коректна лига, лига а... Наме како може така нешто се деси, кажеш? Овој добар леда тоа е. Не, не ми се еден македонец у клубот и достане тој македонец, разбира. Да не се давет по по националности да, играме ние, разбираш, нема врска, тоа ни различна позиција. Па дај да се пишеме друга националност, може па и ќе се одма загрозен одемек. Да. Место за други македонец. Дејан кога дознае, Дејан пример ќе земам, кога дозна дека доаѓа таму. Јас во Левен. Срекен беше, вика дома ќе бидеш кај мене месец дена. Да, бе, немој да одиш, вика, ќе седиме тука заедно, ама не, сакав да дојат моите тие работи. Нормално. Нема вика додиш тие работи. Не ве викам брат, добро. Доаѓа после летото, не, после година и пол пред да заминам јас во Балинген, Мартин Томовски доаѓа во Лудвисхафен. И се тоа е во Лудвисхафен, во Манхем, беше околу 30 километри. Ама како, се тука, се близко беше. И му викам брат, слушај, ти кажам, што и да ти треба? Нормално. Да сакаш, викам, домашна храна, викам, ена готви за мене. Само ќе кажеш, ми се јади денеска, не знам, граф. Болето. Спремено е готово, викам ти само зависи од тебе дојди. Кај мене доаѓал за ручек, останувал до вечера, вечера се договорено, значи договорено, преспивал и се бајле за минувал кај мене на тренинг. Браво. И се јас да дојдам на некој му кажам и утре ќе помогнам еве. Мартин Томовски си оди од Варда сега. Ми се јави брат за совет, за помош, дали може нешто, дали нешто менаџерите имаат, имам јас некоја понуда да дај ми совет. Да, кажам, брат, слободно, ова, вака, ова ти е добро, ова ти е добро. А не јас да му речам, е, Жаре, кросфит кондиционален тренер е добар, да го земеме, ни има добро CV, сите ти работи. Не, ајде, кој е тој, викам. А јас го знам, него сега и седам за него да кажам лош. Така ме разбираш? Не држи некако вода. Да, ова е вистина. Ова е вистина, ова е жива вистина. Така, да. Траги комедија. Тажно, ама... Трагично. Е, не зборевме многу за кариерата, ми ги тоа. И како нешто цело? Кажавме да, али... Шо не поминавме? Не, со Жаре. Жаре е исто бил кај нас. Може една добра книга да се даде. Да се напиши за... Да не размислуваш за такво нешто? Сега за сега не, али... Како со псевдоним? Али, стварно, за... Тичо Фалески. И за мене, Талесен. Та, Талесен, како Хансен, Талесен, не вика. И има многу работи и сите све што, но ти стварно сум од ги фатив и старите, речам, да. Генерација. Киро, Ванчо, Мојсо, Жути, Гринец, вамо. Столе, тие таму, да, тоа се знам, сите македонци. Пак вамо сега, Стани, Чатман, така, Гринец. Сите, доаѓам во, како се вика, во репрезентација, сите стари, сега сите заминати се и сите млади сум. Јас сум, да речам, не највозрасен, ама, пример, повозрасен Митрески, Пешевски се од мене. Ама Жаре Пешевски заедно бевте? Да, ама повозрасен, да речам, во години, ама заедно бевме. И он беше у истата група. И сега јас сум туја и доаѓаат млади, бе. И сега јас ги знам и од предходно работите, ги знам и од сега работите. И... Да, буквално фати, ти си смена. Два дела, два света, да речам. А не си ни при крај? 28, рече? 28, јас. Не си ни при имаш уште. Едино да не ме пензионираат. Може ке ме пензионираат пред време. Ето, ти си осочуваш го. Ке ми речат доста. Имаш ли случки шо има уште играчи? А па нек те пензионираат, ама те забрат. Не, да. Знаеш како играат, играчот си игра во клуб и му кажа, ај, доста, не мора да играш. Ако бе, браче, фала ти, нема гајле. Да се враќам. Правим обед за репрезентација за клуб. Не. Клуб. Па тоа ви кажав на почетокот дека клуб ти решаваш колку може Господ да ми даде здравје да ме држи тело, да ме држи памет да можам да играм, така да. Терат, знам, има играчи дока 40. Да, бе. Јас имам колега во Левен што играше, Исланѓанец, машина, сега има 43 години. Е па сега професионално цело. Маци ки се прилагодиш играта. Кој? Тој што прави? Тој знае што е тој. Машина. Такво нешто не сте видели, мислам дека на него може анатомија да се учи. Како мислиш? Секое мускулче, тетива, не знам се му се познава. А не да речеш вака развиен, него слапе, ама... Ха, лин. Имав јас една случка со него.
како да речам бодичек да се удриме вака. Он доаѓа од таму и му дава топка вака како преку цел терен и јас да ја пресечам. И он вака се удирам вака, бам. Паѓаме двајцата на земја, братот станува. Ништо нема. Недела дена лежеше јас, лежав јас. Кај рече лежеше братот. Недела дена во кревет. Овде кога ми излезе на мордни модрица, не знае шо беше тоа. Викам и одам, викам братот, што си ти направи? Челик. Тој ќе се го прашува. Лаво, чуј се седи си прави, ево, кај кај вашто правевме. Ема, набачај. Не знаеш што е тоа. Машина и тоа е само вежба. Данец некој како кај Исланѓанец. Исланѓанец. Добро, ти се само лосо од игресе. Тоа е викинг бе. Викинг е тој нема играч. Тоа е викинг. Камен. Само тој да игра за она, ама потекло руско. Петер. Е, сега ти види. Не знаеш што е. Петер. Викинг од Русија, замислиш што е. Викинг со руски мајндсет. А. Боже. Тој ќе си го пратиш рече. Да ти кажам, многу ствари ми ги отвори очите, не бев свесен. Мислам са, знам ја, тешко се, труд, дисциплина, ама... Браво! Не ги знаеш. Браво, човек, браво, ова бара издражување, да, издражување. Да бидеме реални. И нашите спортови, колективен спорт, е стварно многу, не захвална, многу тешка работа. Тешка работа. Јас сега ги разбирам и тренерите. Јас не сакам да се бавам после кариера со спорт, да речам тренер ти ја работи. Mm-hmm. Например, со пруга да вика, спортски директор. Ти ќе бидиш, вика, јас ти тврдам, ќе бидиш предобар тренер. Викам, доста ми зборуваш така, значи прво не се гледам како тренер. Не, вика, ќе видиш, слушаме што ти кажам. Доста ја све што има кажано, така испаѓа. И ги разбирам тренерите. Сега, например, јас сум тренер. Јас треба со 20 играчи да знам на кој му е денот, да, на кој станал на лева нога, со секој како треба да правиш, да ги гледаш, затоа ден денеска можам да го пофалам Лино Червар. Доктор. За се. Вага ќе те види тебе и ќе знае точно што треба да ти прави, за да го извади максимумот од тебе. Дали да те провоцира, дали да те тренира, дали да... Фил Джексон? Да те запокава, тие се тие фликови. Не знаеш што е тоа. Тие се тие ликови. Не знаеш што е тоа. Да, може би он вложуваше во себе, се надоградуваше за да го фати, може би овој сега брз ракомет. Меѓутоа, mm-hmm, дали годините веќе му го стигнаа, сега може би 80 има во. Да. Дали го стигнаа? И он ден денеска има желба. И јас што имам контакти и вика, ајде да се вратиме во Македонија да правиме нов проект. Така ли? У нас шо потекло? Хрватско. Све има своје. Шо ќе замислиш, све има своје. Да. Вау. Ракометни така. Мориньо, како го вика? Така. Не, значи тоа е... Много јак лик. За во тоа време што прави. Ти кажува за него. Тој изоки го ставаш. Ајде, Зоране, се опроштение на каре. Кој курат си ти од тренер? Ајде, шта е ово? Дај ги уби ови. Уби! И овој се Зоки како Зоки, прав војник, специјалец, сак. И само така преј. Очиш да ја убијам? Ние ручек и одим имам одмор, не знам, сад време. И во 2 сатот, или 3, не знам, во најжешкото, надвор, ставивме такви теписони на Златибор, први мој припреми. 100 чучњеви, 100 брпис, 100 склекови, 100 стомачни, и то ти е кросфитерските. И имавме плюс гурање саоница, така ли новикаш? Санките? Санките. Ето. И ој стари век, која почна да пиздат. И Лино седи на тераса, така му беше тераса да точно. Се смее, паја се. Нема, ој се изнерфира, не знаеш да доаѓа да сака да се тепа ако не правиш. Сит. Тој ден, и го почитуваш и го цениш се. И он вика, е, сад си показао да можеш да будеш... На Зоки му викаш. Тех тренираш, да. А тој му даваше тест, точно знаеш. Му дава тест. Имаше, тој иде едно младо дете кај нас во Металурка, од Хрват го донесе за кондиционин, не тренираше нас. А беше напоредно и во прва екипа ги загреваше и кај нас, ама тој беше специјално донесен за кај нас. Два-три теста му направи, не ги получи.
Толку, а? Нема врска шо е Хрват? Нема врска. Лепо. Молим, лепо. Чао, пријатно, бе. Много ми се свига, бе, така, кога се си седиш доследен на стандардот. И правиш играчи исто, ке земеш некој играч, ке го видел, ке му се свига. Синдич го направил. Да, доаѓа на припремен украинец. Само што дошол со фамилија се и се го видел 4-5 дена. Они тргаме се на припреми. Ој, ми не треба. И ој, како бе го подпишавме директорија. Ој, за ништо не го бива. Со опроштење за курац, не. Ајде. Да, да. И го брка, значи си го подпишува, го брка. Клубот платил, се договорил с погодбеном, пак почеток на сезона. Пак нешто те ако акаш, да, да. Доаѓа го, влечи се, го видел он одма и знаеш. А Циндричо така е, Циндричо тренираше футбол. Да, да, Циндричо се донесува, кај донесува во Металу. Вардари, Мардари, он Циндричо експлодира против Барселона, тоа што со Барса која победи Металург, Циндра беше најдобар. Да, стварно. Експлодира и после се деси, имаше капга малце, што може би тоа беше окей и не беше окей. Меѓу нив, па една година не тренираше Цундра нигде, не играше, да. Беше во Хрватска, тренираше, да, тренираше во некоја екипа и дојде во Вардар. И Вардар исто напред добро. И тоа дае некој гол задња секунда со Барселона. Титула, првата титула која освоја со Барса во последна секунда за во финале, полуфинале. И после финалето се освои и замина за Килце, од Килце во Барселона, од Барселона во Динамо и од Динамо сега во Вестхем ќе оди. Тоа е тоа. И се Лино да него да влечкаш на 20 години. Гледаш, го измисли, Лино Червар, си го измисли, Лино Червар, Луко Борозан го измисли. Борозан, да, ама тој добро си деси, имаше приватни проблеми, невидно. Сега не знам, Црногорец. Он, Марсенич, он го донесе исто. Михајло Марсенич, исто во Вардар. Да, он е голем, огромен, пикер огромен. И тој Борозан, има... како шут имаше, леле, кога фукна, тоа пречка, тоа ти е то, жива, значи, природа, тоа ти е природа. Зеле, многу силен, многу, многу, многу. Да, да, фукање пречка, мава и горе се мава у сала. Леле. Колку силен шут треба да биде? И он имаше силен шут, да, ама, ете, може него не му било време да му измерат. Не му измери. Мене во прав момент му избери, а уште стои тој број. Си крачка. Јако. Тоа е тоа, момци. Фичо, фала ти највише. Знам дека си спозафатен од Мараш, ама ти спозах лајф ме малце. Ех, тоа ман работа, шо сега која ќе тирам дома нема да... Ке си легам да си. Се најубаво да играш за репрезентација. Све најдобро ти посакувам и мислам и те бранам и зборам све најдобро за тебе секојаш. И приказните од 2014 ќе ти ги раскажам. Зашо така е? И тоа е тоа. Фала ти многу, браче. Иште 500 години не си у БФК. Фала многу, стварно. Алалдар е за концептот и емисиите што ги снимате. Ги пратам, ги гледам и стварно тие и сечоци кои ги ставите со добра мисла, стварно се... Кој ги разбере, кој ги види како што треба, стварно многу се поучни. Браво за студијето, продолжите само така. Мило ми беше што бев ваш гост. И се надевам дека... Може би ќе бидиме пак, ќе бидам дел од вас, гостин со нови приказни. Сигурно, како не. Фала ти многу, друже. Се најдобро. Фала ви. Чао, здраво. Чао.